Počitovani gledači, dobro večer i dobro dojdovte u što jedno izdanje, Jadi Burek. Večer imamo sobe na čest i zadovoljstvo, ova nego kažu vam so, samo kako, ona, da rečem, nekakav bon ton televizijski, tuku iskreno to go kažu vam, odamna go čekam ovo intervju i konečno Pero Antić, naša tako šarkarska i sportska legenda, je gostin vo moja ta emisija. Pero, dobro večer, dobro dojde. Dobro, Venajdo, se dogovarame dolgo vreme, konečno. Ja treba da se izvinem, snimiv jedno video koga se vidovme, da ti kažem, znaš, luge kako tebe, atleti, znači, atleti, bukvalno, ne možem poinaku da vi izrazam, mi beše sram so mojat fizikus i mojata fizička zapostavena. Malku zdravstveni problemi se vrativ u normala, se minusirav. Pa, slušaj, ne možem da ti pariram u visinama, možem barem u nekoja normalnost na tižina, vaka da izgledam normalno pokraj tebe. Važno je da zdravljate da ti je super, to je najvažno, to je najvažno da si te. Može bi od tebe ki izlečeme i nekoj sovet za zdrav život, svekogaš. Врвните спортисти имаат своји тајни и начини. Перо, јас прво ќе ми извиниш ако те не те персирам и те викам Перо. Не, ни сакам тоа, немој, молим те, и сепак сме блиски, да не, народот гледа. Да не се уште малку само ќе позборам, да не се навредат оние твои фанови дека немам почит према тебе кога ти се обраќам на ти бидејќи телевизискиот бонтон бара малку пиетет и навие. Значи на Перо ке му се обраќам со ти и тука има вие, кога му кажувам ти. Во американскиот тоа го има. Мене вечерва не те викнав за никаков повод. Ја одамна се спремав за ова интервју, ментално, никако поинако. Мене ме интересира твојата животна приказна. Перо, колку знам ти си роден 82 година, кога ја се вратив од војска. Добра компрација. Биле колку сум стар, мајко моја. Не, ве, сега со ново со овошќи изгуби да, све, да, сега да, си да, помладен, да, не зезе. Да, да. Ми интересира твојата животна приказна. Растен си во Скопје. Иво Рибарлола 30А, карши клуб на Пратеници. Татко Зоран, мајка Лилјана. Спонтано е трнато да се игра кошарка. Браќа, сестри? Брат Александар. Александар постар година и пол. Па заради него и заради татко ми трнав во кошарката. Не разберам зошто. Татко ми беше еден од најдобри крила во таа прва Б, прва А, прва Б југословенска лига, што квалитетот може замисли. Мислам знаеш ти многу убаво каков бил тогаш и кои играчи биле. А татко ми никаде не нафорсираше да идеме на кошарка, него знаеш порано како беше. Се беше дружење беше во мало. Кој кај ќе оди, идеме заедно, немаше телефоните цело време, немаше ни пејџери тогаш. И само видов брат ми трга негде со другарите, ја викам, кај ќе одите? Ке идеме се запишеме на кошарка. Ке идеме да се запишеме, тогаш немаше од одма како сега, колку пари ќе биде, како ќе биде, него беше чест и задоволство да се игра во тие големи клубови, работнички, МЗТ и ред други во тоа време. И сасвим случајно отидов и на првиот тренинг бев избркан. И тоа знаеш од кого? Од Марин Докузовски. Зошто? Зошто закаснив 2 секунди, а сега може да закасниш и пола сат, ако си татин, мами и си, знаеш како е кај нас, за жал. Значи, сакаш да алудираш дисциплина. Дисциплина и хиерархија. Прво тоа се учеш, и хиерархија, дисциплина. Мора да се знае кој е каде, кој каква улога има и само така може да успеем. Што малку семено? Мајка ти? Мајка ми Лилјана била ракометарка, дипломиран хемичар и домакинка. Висинава ова, навистина, спектакуларна која ја имаш, е... Па, високи се моите, 198. Татко ми, брат ми е 212, мајка ми, не знам, 170 и нешто, али имам некој прадедо, Антич, некој 211 бил. Па, вајде, јас на него сум фатил мала некоја жичка, каде знаеме. Јас сум највисок во фамилијата, но сепак и спортот помага да се развие телото како што треба. Браво, браво. Кај се запиша? Во работнички, центарец сум јас, кај карши клуб на Пратеници израснат, се идеше во аеродром Ново Лисиќе идат, се иде во МЗТ, сите центар, Карпуш и тие населби околу, во работнички тогаш имаше, како ти кажам, као лубеници не бира. Ке те поредат овака, ке видат кој е квалитетен и од тие 80-20 деца ќе изберат и само ќе им кажат извод автоматично и 2 слики. Немаше договори, пари, ти си пресрекен. Па не да ти даат дрес или патики, ти си успеал дечко до крај на животот.
Сега е тотално другачија. Затоа тоа време секогаш ми остана тоа како пример како треба да се однесуваат тие младите и желбата за надградување. Твојот тинејџерски живот е 90-ти години. Колку старо звучи за новите генерации. Тоа ти е тебе, бе, моја. Ама добро. Абе, седи и не се запаче, дете. Ме интересира, во едно турбулентно време, кога се минуваше еден, друг систем, ова, она и така натаму, Скопје се уште тогаш беше онака шема, имаше, за разлика од денеска, имаше стварно места кој беа... Како успеа да не... Мене ме повлече многу тој ноќен живот, баталифи учење, баталифи све, само женски и диско ме интересираше и така натаму, и така натаму. Што правеше ти кога беше тинеджер? Кои беа твоите места? Беше мирцање. Мирцање. Мирцање се сеќаваш на мирц. Асала полоса. Со друштвото ќе излезеш на клупи, сончоград, а постепено не сме Дева Марија, да не кажеме, сите излагавме, сите сагавме. Порано имаше и има и сега, но порано се знаеше, се слушаше македонска музика. Се сеќаваш колку беше популярна во сите, имаше мал милион кафичи, дискотеки. Се знаеше кој иде во оваа, кој иде во оваа. Сега е... Кај идеше ти? Јас, кај ќе ме пуштеа? Зошто да не те пуштеа? Па бев малец, ок тоа, мислам, ја у висина бев, али во години мал, па нели не смееш да влезеш. Идевме по... Ако седеш Каприкон, по Карши, Соборна, Карши, бившо позади, бившо Боними. Добро. Се соберевме по 100 денари, 200 денари, тројца, и беше за еден овал, за две смедеревки, две кисели води, 30-ка сукромит. И толку ни беше на нас. Постидеш да мирцаш и дома. До 10-11 мораш дома си. Иначе Зоки Антич ќе игра механичката, машинската рака. Кога се осамостали, како, кога заврши средно, запиша нешто, тргна на факултет или... Сега ќе ти ја кажам таа. Јас кога завршив трета година средно тука во Машинско, Гоце Делчев беше, после се премести во АСУЦ, се споја тие школи. Ја отидов во Америка, во Вашингтон, Диси. Татко ми ме прати. Тоа ти е 2000-2001. Бев во Америка во средна школа, Archbishop Carroll High School. Джорджтаун ми даде стипендија. Требаше да одам во Джорджтаун. Бев избран за 100 најдобри кошаркари. Чекај, многу брзо иде ова за тебе. Да, ти бараше побрзо заради тоа, ти успорам. Напротив, мене не. Ми треба обшир. Како ти дојде на нивни радар, па да те изберат, па да те поканат... Па Љубомир да... Николовски, ќе го кажа. Љубомир Николовски, нели беше воеден коментатор на емисијата NBA TV, или како беше, не знам, не се сеќам. Најдобри коментатори. И голема благодарност до него за тоа. Он имаше контакти со луѓе од Америка. И као талентирани, се праќаат касети, вајде да мене ме виделе, он дали имал контакт со татко ми пред тоа, не сум го расчистил, се уште не ги знам деталите. Но испадна шема некоја да Джорджтаун им се допадна јас како играч, као талент некој виделе дека може да се развијам некој добар кошаркар. И прифатив понуда да одам во средна школа која застапува, која се работува со Джорджтаун универзитетот, за ја после средното школа да идам во Джорджтаун. Во Вашингтон, Диси. Во Вашингтон? Да. Вау! Да, и јас отидов тамо да учам. Морав да учам пак трета година средно, не знам заради кои причини. Добро. Ја после джуниор се вика таа, па сениор, и после сениор идеш на коледж. После таа година бев избран за 100 најдобри 100 средношколски кошаркари тамо. Играше во... Во лигата игра. Не, во средното школа. Во средното да, школа. Да. А ја требаше од средното да одам во Джорджтаун. Кој ќе завршам средно да останам во Америка. Но, дојде понуда од Скопје, работнички да завршам да играм финалето само и тука ме видоа и преку летото ме видоа АЕК. И... Не разбирам, шо? Ме видоа, ајде, чекај. Ме видоа како играм. Дојде тренерот од плажа, случајно. Случајно. Колку години имаш? Тука имам 17 и по години. Кога ме гледа за да подпишам јас во АЕК. Во професионална Евролига тогаш. Играше Врбица Стефанов година пред тоа во АЕК. Ти направив јас сега крупче. Што те завлече да се вратиш назад? Што, зошто не остану у Америка? Досадно беше, грди беа женските, лош кој женски, живот. Кој црни женски од Сабајле, од 7 стануваш, идеш во школа до 3, ако ти во 5 тренингот учиш од 3 до 5, мора да напишеш домашна, доека стигнеш дома, ти си мртов, ти треба да се вратиш утре дента пак у школа. Со автобус, со се.
Ovdje je polesno mnogo, ali ne veše to, ne veše to pričina, to jednostavno dobro. Na 16 i pol godini ti da otideš na 17 nepolne godine da otideš u Amerika sam da živeš vo familija druga na krov. Spak to je uba kuća na krov, koji će se kaže da ne mislime da je na kao na naši krovovi nekoj stare kući. Kako se osjećaš ja? Ili ne te... Ne, ja sam, kako ga kaže, tatko mi kaže za mene te voda gostam peru u Sahara, peru ke znaje da ke najde način da se vrati. Ke se snajdam, se prilagodujem brzo, pored to što ako kukame i ako plaćeme, zašto smo odlučili da otideme tamo? Čim sam odlučio tamo, to je moja odluka, ja treba sada da se prilagodam i da izlečemo to najdobro nešto što može. Ok, ovo mi je dobar podatak za ponatamo što ćete prešli. Da. I te vikat od robotnički, dojdi, vrati se, da igraš u finale. To ne, ja se vratim porano. Aha. Porano se vratim i robotnički imaše sezonata, gotovo više kao se vraćam mjesto od Amerika, mi je završeno školoto. I ja se vraćam i finale se igra robotnički MZT. Ja sušto sam član na robotnički kao profesional. Ja sam tamo registriran. Ja imam pravo da igram za robotnički. I Sterul Jandonovski vika, kao ajde da bideš v rosterot. Ja sepak se vratim od Amerika, ja igram vo jedna reprezentacija, zadnja Frulabev, može da kažem, da iskoristam tako zbor, tako vika meni je. Peški ronosač ili se. Posle 6 mjeseci ja bih lider u ta reprezentacija, sa site postari, brat mi beše tamo i tije. Zbori me za makedonska? Da, za makedonska reprezentacija. Predem v Amerika, bev posleden. Kako se vratim posle 6-7 mjeseci, bev totalno drug čovjek, i psihički, i fizički pojak. Pak to pomaga na nekoj drugi im odmaga, koji će otidat, kaj se mama, tato, sve i mene mi falele, ali sam se prilagodil i sakam da preživam i da izlečamo to najdobro što može. Ja zato ih forsiram sada pratiti ih djecata vo stranstvo. Neka ne bi da doma, neli imam nije puno djeca, sada do 30 godini, mami ni tati ni sinovi. Što je možda porano, evo sin mi sada 16 godini, malce mene mi je fufka da ga pratim. Ovo si interesni razgovor, kide me vo tom del. Se vraćaš ti kako pomine na finale, to što stana so tebe toga? Što stanuvaš u robotnički? Vo robotnički igra mi ga pobedujem MZT 3-0, ali ja беше еден потег мис да Куртовиќ ми фрли цепелин, тоаш немаше загуцање од посебно од македонци. Ми фрли јас детенце, фаќање преку човек загуцавање од тогаш до тогаш ти да знаеш да го направиш тоа, ама на утакмица е сасвим друго на натпрва да го направиш. Јас од кога го направив тоа викам, види можеме да го направиме ово и на со постарите. И после во репрезентација, после тоа освоивме титула со МЗТ. Беше во булевар Славија, се сеќам, тогаш може меѓу првите два пати да влезам во булевар. Булевар. Јас сум што музика најверојатно. Може, трпена врата. 2001. Со Соме, тука сме. Тука е негде. Тоа е тоа. И од таму после знаеш како беше порано, секое лето имаш репрезентации, дали ќе ти изберат во кадетска, дали во јуниорска, дали во сениорска. И секое лето имаш по 2-3 месеца обврска со Македонија. И јас отидов на тој турнир, тоа што ти викам, од задња фрула, сега јас сум лидерот во репрезентација, во кадетска. Кај што е брат ми Александар Јончевски, селектор од сегашен на Македонија и многу други. И јас сум главниот играч сега. И дојде од плажа Драган Шако, да се вика, тренот на ЕК. Беше ово Литохоро. И јас сум прогласен за најдобар стрелец. Каде? Чекай. Ти имаш добар филм. Да. Која година? Кој место ова се дешава? Ова се дешава во Грчка, во Литохоро, 2001 година. Ти си на одмор таму? Не, репрезентација, идеме турнир Грција, Грција, Македонија, Чешка и USA College Team. Okay. Од најдобрите. Ја им дам по 28,5 поена и 14 скока. Ама до тогаш, свати, пред 6 месеци не си влагал во игра. И сега да имаш просек таков, значи имало многу голем напредок. А они ги гледаат тие статистики? Ги гледаат, али Драган Шакота купил од грчкиот тим. Од грчкиот тим купува, тој Драган Шакота е тренер на АЕК во Атина. Добре. И купува еден од најдобрите таленти, што игра во Грција и доаѓа да го гледа него. Јас ја играм, ги растурам и овој рекол, колко е детео? И татко ми сега, јас го викам татко ми комунист, си го зезам така, знаеш, од Југославија, ово, оно. Сите знаеш, да. У тоа време кога Ептен го дира таа тачка. И Џим го дира се зеза. И татко ми имаше еден само грешка според мене. Татко ми ке комуницираме ние, али мора двајцата да идат у пакет. Со брат ти? Да. А сега јас имам три сина, ја никад не би ги сврзувам. Може овој е талентиран повеќе за ова.
И татко ми не го прифати шакота прво тоа, отидовме во Унион Олимпија на проба. За да се идеш на проби, кој ќе заврши репрезентација, те викаат да те видат на проба. И тие исто не прифатија и шакота. Дојде ќе го ќе ги подпишам и двајца да го земам перо и така мојата мојата кариера печалбарска да кажам 2002 2001 2002. Во Олимпија. Во АЕК. Во АЕК. Во АЕК. Олимпија не сакаше да го земи брат ми, Змаго Сагадин прочуениот тренер. Сакаше само мене и шакота му се јава на татко ми Љубљана, носи ги во Атина, двајца да ќе ги подпишам. Јас да брат ми не играше. Не знам кој е шакота. Драган Шакота е еден од најминетните кошаркарски имиња, беше селектор и на Србија, тогаш на Србија и Црна Гора, у ствари. Желјко Брадович му беше помошник, во АЕК е легенда, беше на, во многу тимови тренер, така да еминетно име во кошаркарскиот свет. 2002, ти и брат ти... 2001-2002. 2001-2002 да. Подпишувате за АЕК. АЕК. Да. И идете во Атина. Во Атина и таму живееме, али брат ми после 6 месеци, поради тоа што не игравам. Добро. Го раскина договорот и се врати играше, дали во Македонија или не ми текнува сега каде. Ја останав убави 4 години во Атина. Кажи ми за тие 4 години. Па за мене најинтересни, поради тоа што првите 2-3 години, не првите две. Првата година, како се каже, првата или првите две години, у ствари, јас само си се забавував. Значи, детенце од Македонија во Грција, знаеш како беше политичката ситуација. Немаат ништо од мене, јас само јадам бубрези. Ги вредјам, знаеш, живика Македонија, се, они се нервираат. Јас да бев од Грција, да ти рече, ајде бе, ти си земам детенце од дома. Се закачавте? Јас, тоа ми е, наравно, знаеш, у крв. И? И како се дешава, се повредува MVP-то на првенството што игравме заедно. Не играш редовно? Не играм редовно. Детенце, знаеш, ипак тоа се именетни имиња. Джер Холден, да не ги набрана. Ариан Комазес, Джим Билба. Кој беа у... Во Рио Росеро, ти сега доаѓаш детенци. Сега ти треба да се избориш пута многу поише од тие што веќе се име и презиме. И сега Курназ Локоцковски тебе а, работе, барем да. Која сум тука и ги дрочиш. Да, да. И вербално и било како. Али пак до некоја граница, сепак да, не можам. Сакав да прашам, викам, како не попи некој шамар, ама после не. Пак заборавам 2 метра. Тогаш бев и по-слим шеди, сега сум поголем. Не, и после тоа се повреди најдобриот играч во првенството што со играш, наш Димос Дикудис, сега директор на Димос Дикудис, Димос Дикудис. И он беше MVP на првенството. И како сега кој се повреди MVP, сега ти тренерот Драган Шакота и со големи, што би кажал? Кохонјес. Кохонјес. И како се вика, вика, Перо, ти ќе бидеш сега стартна четворка, крилен центар. Ја вака гледам, чекај бе сега, до сега не играв и се покажав, се тоа, ако треба мала, знаеш, првите минути да дадеш кош или нешто убаво да се деси, според мене. Мене, јас имам таа среќа да направам потек и да давам кош. И тоа ти дава, чекај бе, ја се плашев до сега. Види дека исто е ко на тренинг, се, али малце психички. Тоа е огненото крштевање според тебе? Според мене, да. Во твојата интернационална кариера? Почетокот на таа. Почетокот на кариерата, ти во суштина, гледам, така го доживуваш. Тоа е твоето огнено да, крштевање. Да, како идеме, ќе ти кажам кое е моето најголемо. Тоа е во Лукел, али постепено. Како се осеќаше ментално? Се сеќаваш ли на моментот? Се забавув. Се забавув. Татко ми та... си бил добар. Татко ми кажал, играја кошарката доека се забавуваш. Кој ќе почнеш да работиш, престани да играш. Само си има некој негови, ама кој ќе размислиш логички, така е. Јас можев уште да играм, пошто се забавував, но прекинав заради некои други работи, ќе стигнеме до тие. Татко ти е гениалец. Немој да слушне ова, кој ќе го слуша после дома, ке имаме. А, нека те тупи. Значи, основно правило, не само за спортов, за работава мој, оној момент кога ќе ми биде мачка и батер. За било што во животот треба да е така. За било што. А па поготово за спорт. Јас се сеќавам, гледав за еден голем фудбалски клуб, не е битно, лошо играат и на крај тренерот, што да правим? Иди и забави. Ама как? Забавляйте се. Вика, забавувајте се и... Па, да ти кажам, тоа не го сваќа и многу направи, од народот. Направија... преврат, значи се ослободуеш од притисокот, уживаш во играта и тогаш изгледа искача најдоброто од тебе. Јас да не кажам сега да не се свати погрешно, сепак сме
ja vodam jedna federacija, što treba da je istom primer kako treba da vide, ali ova zabavuvanja da nego shvatat vo pogrešno. A to je potrebno, ama znam, ama to je potrebno, potrebno i to drugo to zabavuvanje. Idi izlezat igračite. Zašto narodot ne shvaća neka kakav pritisok je celo vreme od, na, od uprava. NBA je druga priča. NBA ti izgubiš, a da ne izgubiš i pari ti stigati, navijačite se zadovoljni site. Ovdeka je celo vreme pod pritisok. Ne da bože ti izgubiš, predsedatelot mu prdnalo, ke kaznova. Trener od ki ti daje puta dva treninzi. I ti celo vreme razmisluješ na utakmica, sepak treba neko je podobar, neko je ne pa da, da razmisluješ to kako. Pod pritisok, na svekom mu treba izduven ventil. И потребно е тоа да се има во животот. Не ме интересира тоа и сепак како атлети сте и млади луѓе и треба да го правите. Живот, треба живот. И она што ние обичните го, го правиме, ја тоа не го судам. Нека се занимава тоа, некои други со тоа. Ме интересира. Овие 4 години ги поминуваш, стануваш првотимец? Првотимец цело време. Цело време првотимец, а до, до минутажа треба се избориш. Так. После постепено станувам и во прва петорка. Првиот договор, дали ти беше добар, финансиски, не ме интересираат парите? Во драхми. Бев милионер. Милионер бе. Во драхми. Да. Дали, го, дали ти се менуваше како... Не. Не, не, се менува. Може да кажам, 3, 6, 9, 12 беше првите, месечно. Так. За детенце тога што взима во работнички 200 марки. Се седјам. Мене не ми беше, ме си купам телефон. Junk food ќе си купиш, живеев сам првите 6 месеци со брат ми, после сам си, ке дојат родителите по некој време, ама не се тука бебиситери, ја патувам све. Мене беше, не се експонирав, не јас и троши скупам телефон. Нешто што ме интересува, купав DVD-а човече, по 30 евра и уште ги чувам DVD-ата, као колекционер на DVD-а купував. Е, тоа Blu-ray кој ќе изрежеш, ја немам Blu-ray дома. Ама некоја детска, балканска некоја ствар, од каде да знам. Немавме онлайн, не ни сањавме дека ќе има онлайн. Потполно те разбирам. И тоа е се сеќам кој излезе телефонот еден Ericsson Color Screen. Ла, кој ќе го имаше тој? Па пола плата давав на тој телефон, брат. Посејади па штета и леп. И така е во тие години. Кажи ми, живееше, ти дадоа стан, они ти обезбедија стан и така натаму. Они обезбедуваат. Како изгледаше животот за тебе во Атина? Они обезбедуваат, човек... Беше како Дизнилент, да ти кажам право. Не? Јас сакам да се прилагодам, се нови работи. Сакам да сум самостаен, уште многу мал. Сакам сам да створам, сакам сам да се покажам, да не зависам од никој. И сеја еве ти шанса. И си се осеја дома. Ти дојдеш, па си правиш филмови. Па садови ќе си испе. Ајде сеја денеска чистење денот. Ајде, тренинзи. Тоа ти е тренинг, па сега ќе идам да јадам. Немаше многу време слободно, порано се тренираше многу по-другачије. Гркинка некоја падна тогаш? На... Не ме интересира толку женски тогаш. Не, не. Кариерата... Излагање, кариерата беше, ама излагање со другарите. Да ти кажам право, да не се звадило погрешно. Клубови, диска, такви работи. Да, концерти, да, тоа да, беше. Да, да. Концерти, слава, ама Бузуки убивав. Не, ма не фати ви остава, фрлав тие карамфили. Па знаеш, знаеш ти даваат у 4, ја не ни знаев там под почеток. Ако ставиш раката вака и они ти ставаат и ти фрлаш. Ја мислев тоа дека е клубско, тоа едно било 70 евра, 70 евра, викам. Застани бе кое фрлање, зима ги од доле. Од почетокот кога не знаеш, али пак секоја некоја нова ситуација ти те јача. Те јача психички, те прави посамостален да се снајдеш во животот, да не цело време се бара помош. Еј, нешто ми е, молим те, тато, молим те, мама. Тоа највише сум. Ја од 16 години живам сам. И не сум побрал дома ни еден денаш. Сам живееш? Сам. Без девојка, без цимер? Симпатија може имало тогаш, некои детски љубови. Ништо, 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 ништо. Нема, цимер немаш, секој си живе сам. Кој ќе бидеш полнолетен, имаш дозвола, добиваш од клубот и кола. Сега другачија се сменија, сега ти дават пари за да не одговарат оние. Тогаш имаш во договор тостер. Буквално све е устано да ти е спремно. Па ти готви си сам после. Сега даваат пари, па ти преш. Да, да, се договара со город, пошто поради тоа што тоа име по-добро место да се караат после со тие што го изнаемиле станот, дали е скршен, па дали е ова. Кажи ми, првото ова твое искуство во АЕК, мислам, сепак врвен европски тим, да не се лажам. Освоивме грчко првенство првата година, после 26 години.
Bravo, bravo, je to. Ne, venose ja Grci Venera. Ne odnesu ja na, i na Buzuki. E, toga ješ go vidio. Pravo to, prvata godina Buzuki, vikam, ovo je, do den deneska me go obožavam. Ušte te gleda pod oko onaka Makedonec, Firovljanec, ovo... Voopšto da ti kažem. Ili Voatina. Voatina, voopšto. Od početku ja dođeš ko mal, svi koji saka da... da nekoja... nekoja sila da pokaže na tebi. Sve zavisi od tebe kako će se pokažeš od start. Dobro. Ako malce nešto popušiš, ja od start. Voopšto. Makedonec, Duri, ako se sjećaš, imaše... da ne ispadne politički, ja sam Makedonac, to će ostani kraj priče. Ba, koga, ne znam, Bush trebaše vtoro ovakvo, ako ga izglasate ovoj, Makedonija nema da se vika Makedonija ovo ono. I ja toga, nešto imaše toga, da, treta, ne, ne, treta, četvrta, veše poš u Ajkbev, do četvrta, bev, nešto imaše, ne je važno, ne ni pratam to. I ja dođem na trening, sam Makedonija majička i u Salateho, Makedonija, rekat, my friend, you don't want to be here too long, a? Kao, ne znaš tu kada si više mnogo, mi vika. Ne moraš da prevedeš. Ali mnogo, mnogo se carevi, mnogo se carevi. Duri, duri poiše poštovanje, da ne se shvatio pogrešno, mnogo poiše poštovanje i zaštita sam vidjel i sam osjetio u Grcije nego u sobstvenata država koja je najviše saka. I živem. Moram da priznam, seja politički ja nešto kje go kažem, ne te go nametnujem to. Za mene postoje dve golemi demokrati. Тоа е едно британско-француската и Грција. Атина, како што е голем во својата демократија, тоа е многу редкост, затоа што јас сум бил, ми дошле од Атина луѓе со кои се, сме се, кои, со кои заедно Грци се поклонивме на споменикот на децата бегалци. Значи, ја до ден денеск. Значи, поготово Атина има толку една прогресивност во тоа, толку се неоптеретени. Северов на Грција е малце друга приказна. Солон е малце друг, али јас сум рекол, втор град, Скопје е мој роден град, што највише го обожавам, живеам, втор град е Атина. Македонија е моја прва држава, што највише обожавам и живеам во незе, втора ми е Грција, како год се свати. Тоа ми е интересно затоа што впечатокот за Атина е дека пренатрупа, не може да се дише, не може да се живе. Врво. Не, а? Врво. Се ако живееш во центар Галаци, каш Олимпискиот стадион, е натрупано, сега немаш море, немаш ништо. Али кога потпиша во Олимпијакос, морето испред тебе. Само да излезеш на тераса, ги слушаш се. И едноставно како живеат, се они може да немаат ни денар скршен, мора да е фризурата направена, Nike најнови, тесни овакво и фрапе од 7 евра да се пие. Ја кафе не пијам никад. Па, нема никаква разлика со нас. Живее на черги дома, ама затоа мора фризура. Мора, да. Слушай, кога го донесува законот за кациги, пошто пола Атина е на моторчиња. И донесува закон за кациги. Најголемите протести беа тоа, моторџиве, кацига да сте. Абе вика, ја 50 евра давам за фризура. За фризура, да. Сега кацига да стават ти шоти. Ја се сеќавам за Грција, чим збориме, која беа протестите. Која беа протестите, кој има, он има 14 плати. Да. Јас сега идам да стигнам до тренинг, знаеш, 5% ти е казна. Јасно. Боле да идеме до ресторан, кафана, некоја таверничка, него да ги давам у клубот. Кам што е ова, па штрајкови, не може ова држава да ни прави. Што да ви прави? Па сака да ни скрата две плати, викам како за 10 месеци. Не, ние земавме 14, сега сака 12 земам, па 12 месеци имаме луѓе. Викам, вика, не, нема шанси. Татко ти се сеќава на ова време Југославија го имаш. Зоран Зоки Антич. Зоки Антич цело време има, имаш кој има Facebook, он цело време пост до пост за Тито, пост за ова, пост за она. И цело време гледа Houston, we have a problem. И сите тие работи. Голем поздрав до Чале. Одиме со понатаму со твојата кариера. Звезда. Црвена звезда. Идеш за Звезда. Вака беше. Добро. АЕК завршна сезона. Четврта година, имам уште една година, но Грците дали ќе обновувале тимот, сакат да инвестираат во Грци. И Шакото мене тогаш Киндер Болонја ме побара, али Драган Шакото што ми беше тренер во АЕК, што ме донесе у ствари од Македонија во Европа, потпишува за Црвена звезда. Моја дечешка љубов некоја. И сега ја идам во Охрид, тогаш беа факсови, се сеќа. А се навлече на Шакота. Добар ти беше однос. Шакота не само што ми беше добар, јас гледам дека кога некој ќе ти помогне и кој ќе те побара, доволно е на збор и на рака да се врати. Јас тоа не идам, јас сепак работам. Тоа ми е и плата зимам за тоа.
Но сега има шанса да вратиш на човек кој те изнел од Македонија. А не му сметаше дека ќе му помогнеш? И он ќе ми помогне исто, зашто играм и у Леб Куп, ја ги гледам вин-вин ситуација. Чекай, with all due respect. Да. Звезда е класа подоле од АЕК. Извини, ама... Ти ако си партизановец, немој сега ке стане. Не, помда ту, ама... Па во некоја класа зборам, Европски свет. Тоа, ама не можам да кажам. Јас според тебе може е така, пошто во мислење, но според мене Звезда е Звезда. Звезда играш и Евролиги тогаш и све. Падна во... Тоа беа тешки 2005-2006, тоаш беа, не беа тие со многу пари времења. Не, зборам и друга лига беше грчката лига, многу по-јака, по-интернационална. Тогаш тие 4 години во АЕК, да. Еве го АЕК сега каде, АЕК беше во втората лига, во све, падна. Звезда, Звезда, Звезда никад нема падна. Добро, кажем и за Звезда. Се шалам. Респект, ја се шалам, да. Немам намера да се... И Шакота, како се вика, ми се јави. Ја сеќам бе во Охрид, Пеки, да дојдеш, правеја добар тим, Милан Гурович, Јеретин, да не ги набројувам. Пеки, и... дојди, а ти викаш, ево, летим земју не додиш. Да, да, може и така да се каже, ама факс имаше тогаш, боле беш. Сеќам у хотел Метропол, ја му викам, Шале, остави ми, имам 10 дана пред да почне... Метропол, Београд? Метропол, не, Метропол, Охрид. А, Охрид? Во Охрид си идев јас, тогаш беа тие од АЕК парите, толку остануваше. Која грчка? И како се вика? Јас на плажа, и он нешто на мобилниот пишува, ја му викам, Шале, доаѓам кај тебе 100%, не се секире. И сега излага, после 1 сат излага дека Перо Антич заинтересиран на Киндер Болонја. И пак има презиме. А кој го вади тоа? Евробаскет. Излага новинари сега. Имаше контакти со мојот менеджер, имале? И овој ali... помислува дека му има двој Пеки, игра. Не, не, Пеки, дајде да подпишеш ти да сме сигурни. Аха. Ја му викам, Шале, бе, на плажа сум, Шале, ја неам ништо телефонот, нит мейлови, нит, тогаш не беа такви телефони, 26. Да, јасно? Ја идам у Метропол, се извинувам, факс, имате исто, господин, она седи, стига до гора, как, да го подпишам, Шале, ја може сад, да, уживај, молим те, пуши ме да уживам, и така подпишам. По факс подпиша со Звезда? Да, со Шакота. Добро. Две години таму, едни најубави, првата година, ми се деси пех одма на првите, знаеш како беше тогаш, цела сезона напорна ти е, имаш две недели одмор, и цело лето со репрезентација, како ќе ти заврши дента репрезентација, леташ во клубот или со кола, зависи кај играш. Вака, ај спореди ми сега нивото на стандард, плата и се, кое го имаш и живот, кое го имаш во Атина, споредено со Белград и Звезда, ме интересира. Белград, Звезда, ту... Јас сум живеел у Белград. Епа, знаеш, не, ја пак ќе го кажам. Фамилија у Белград, да. Така да... Белград беше тогаш еден втор бум, да не кажам, левел ап. Од АЕК сега дете си почнал година за година, нови работи, искусуваш се, и сега Белград доаѓа. Син Сити, што го викаме. И плата плюс на време ми беше првата година, втората, 6 месеци ми се дужеше. И ги опростив тие пари. Заради љубов, тоа едноставно Белград ќе го не можам јас тука ми се Атина, Белград, Истанбул, тука ми се заедно тие три. Не можам да изам. Добро. И како беше зошто толку го акцентираш и неколку пати се допре до срцето, што толку те дојми? Самиот факт за Звезда затоа што си фан на Звезда од фан на Звезда ќе ти кажам кога станав. Како 99-та работнички организирав во парк салата со Звезда пријателска утакмица. Добро. И што ти ко клинац, знаеш, на крај ќе те стават полна сала тогаш беа. Се надевам пак ќе бидат, тоа фали на спортот, полни сали, не само во кошарка, во ракомет, во сегде да бидат и стадиони. Без фанови не, спортот не е спорт. И во полна сала мене ме ставаат Марин Докузовски на задни 3 минути. Ја имав онака она телевизија кој нема програма. Пола гледам, пола не гледам, знаеш, возбуден. Тоа некој чувство ми остануше од тогаш. Ги гледав онака како да се богови. И после ги слушаш навијачите, и Олимпијако, што се Гейт Севен, што се Братските, и Делија Север, тоа е мелем за уши. Кажи ми, какви ти беа успесите и што понатаму? Се случи само две години остави. Во Звезда, поред тоа што тука ми заврши договорот. И Звезда почна да кризира со пари, со менеджментот. Тоа не е криво ни Делије, ни клубот, него луѓето што го раководат. Освоив еден куп,
финали ние игравме во се. Партизан тогаш беше подоминантен и кај студиите, и кај сите. И од таму одлучив да отидам во Лукойл. И тука е пресвртницата на мојата кариера. Во Лукойл во Софија. Ми се јавува Желјко Лукајич, Струја. Струја го викаат, се ти кажува и на Димакот. И нели, мораш да бидеш, мора да со секој тренер се чуеш. И ти сега се слушаш со тренерот, знаеш, тоа е протокол. Здраво, коша, и он сега, валјде плюс 18 ова, така. Плюс. Он вика, ајде ма се кенјаш, мали, ја можеш да бидеш лидер мог тима, да даш по 20 коши и 10 поена, да и 10 скока. Ја, могу, ај видимо се за две недели, немам времена. Али никој не ми настапил така директно да ти каже, дали можеш? Сега не можеш ти да скокнеш, можам, можам ако не си способен да го направиш тоа. Ја викам, таа, ја завршив сезоната во Лукойл како најдобар, како прогласен најдобар странец во историјата. Која година е ова? 2007-2008. 2007-2008. Перо, ја ќе те замолам само на кратка пауза да направиме сега и веднаш ќе продолжиме со разговорот. Режија, може. Се враќаме назад во студио, разговараме со Перо Антич и неговата кариера. Перо, телевизија е демистифицирана, слободно збори. Сме? Да, ба не, да, абсолютно имаме време. Јам се извинувам на нашите гледачи кои не следат на стримот. Имавме мал проблем со стримот кој падна, па ќе го рестартираме, ќе има нов. Ќе ти испратам с тебе линк, да. Веднаш што мрежијата ми го прати, па можеш да им пратиш на пријателите твој. Е, веќе е тука линкот да го... Стигнахме до 2007. Лукойл, мојата омилена бензис, мојот омилено гориво. Еве ти го, Перо, Важи. Ти го испратив линкот. Еве ќе ти дадам уште малку. Веќе сме овдека 6 години, ако не се лажам, 4-5-6 години во твојата кариера. Па и повеќе. И повеќе. Повеќе од 90-та работнички. Лукойл. Зошто, добро, паѓат Звезда. Паѓат Звезда и тука. Зошто Лукойл, Софија, зошто не Болоња, зошто не назад во Атина, зошто не негде низ Европа, зошто не ти текна на Америка? Да ми текнало, може немаш... Койл, мојата омилена бензис, мојот омилено гориво. Еве ти го, Перо, Важи. Ти го испратив линкот. Еве ќе ти дадам уште малку. Веќе сме овдека 6 години, ако не се лажам, 6 години во твојата кариера. Па и повеќе. И повеќе. Повеќе од 90-та
Работнички. Лукойл. Зошто? Добро. Паѓат Звезда. Паѓат Звезда и тука. Зошто? Зошто Лукойл? Софија, зошто не Болонја, зошто не назад во Атина, зошто не негде низ Европа, зошто не ти текна на Америка? Да ми текнало, може немаше да седиме тука, се има некој ток на животот, што ја така размислувам, бев. Сепак, знаеш, српските тренери, балкански тренери се тренери од кои можеш да научиш многу и може да те... Треба да добиеш шанса во прав тим. Може да идеме во било кој тим, а да не добиам шанса да го покажам целиот талент, целиот квалитет. Тоа се дешава со многу наши играчи што играат во домашно првенство или во странство. И испадна ситуација да ми понудат истите пари што ги барав. Не бе тоа многу тоа. По тоа време се задоволував ме со многу маче само да играш, да се докажеш. И како се вика, тренерот ми даде за 200 евра во работнички. Све јасно, све поише се. За 200 да. Марки, пардон. И како се вика, кога ми каже тренерот тоа, јас во првите три кола Бугарската лига, тоа беше многу јак, играше и ЦСКА Софија, Левски, сега не имиња некој, што лигата стварно беше добра и ни играв во Улеп Куп, тоа е второ такмичење после Евролига. Кој имаше познати звучни имиња во тоа? Тодор Стојков, Ристе Стефанов, нашиот, беше, сега Донта Смит, што играл во NBA, имаше и некои други играчи постепено. Тенчо Банев е репрезентативец на Бугарија тоа време, еден огромен горостат бугарски. И како се вика, играм јас првите, кога ќе добија слобода од тренерот, сега сепак ја тоа треба да оправдам, а да не го загрозам тимот. Топката е една, ама 12 играчи сме. Да, ако ја давам по 20, по 30 коша, а ние губиме, другиве играчи не ми се уклучени во играта, ќе настане курсус кога тогаш. Ние освоивме све што може. Стигнавме историско од Улеп Куп, четврт финале во Улеп Куп со Лукойл. Ја бев најдобар стрелец, најдобар скокач, MVP признание во сите во Куп. Само заради тоа што тренерот ми даде слобода, ме постави прашање со што треба да го оправдам. Дали може да си лидер на мојот тим, да даваш поени, да си прв стрелец, да си прв скокач, али да го држиш тимот заедно. Тоа е она кога ти се јави, да. Уште пред да... Уште пред. И тоа носи одговорност. Јас секој сум бил некој војник. Одбрана можеш да играш цело време. Како се викаше тренерот? Желјко Лукајч Струја. Струја. Легенда што, да не кажам, сите тренери имаат во мојата кариера некој за мојата некоја вредност и некој за мојот напредок. Али како Струја што има, мислам дека Струја ми е на број 1. Како ти беше животот во Софија? Па врхунски поради тоа што Скопје ми е на 200 км. Влези во кола и отиди. И ефтино беше. Ефтино беше. И јадење, и излагање, и се беше ефтино. Али немаш, кога си лидер, сега ќе испадне, еј, не излагаше перо. Гидрочеше Бугарите Македонија, пошто они... Никаков проблем нема они. Кога си главен, кој им носиш све, знаеш, никад. Си знаат они, али тогаш беше по друго време, јас ке кажам пак, не беше тоа застапено многу едни против други. Беше спорт. Спортот не треба се политички или не знам како, треба се цени тоа што го прави некој. И дојде не помага во државата, која го од држава да е, од која го националност, религија, треба се цени тоа и затоа се вика тимски спорт. Ти дадоа добри услови? Па услови, условите... Дали никогаш... беше задоволен? Јас бев задоволен, задоволен бев од играњето. Не, не. Со Атина? Не, подобри беа таму услови, например, за живење. Каде? И во Атина, и во Белград, стан... За разлика од Софија. Да. Превозното средство што ти го дава. Но викаш, најдобрата игра, најдобрата хемија што си имал со тим ти е токму со овие, до тогаш. До тогаш, да. Зошто? Што беше врзовното ткиво? Што, викаш, джабе ние да сме најдобри, ако не се разбираме, ако го нема тој флуид, што прави да... Што е таа? Се забавувавме на терен. Јас се пронедов сам себе во некоја друга улога која никад не сум ја замислувал. Која е таа улога? Лидерска улога. Скорер. Треба да се реши надпревар, се знае кај иде. Ја не го правам тоа со страв, него јас у главата сум сигурен дека ќе го најдам најдоброто решение. И тоа го правев со леснотија, без психолошки да се оптеретувам пред надпревар кој год да играм, не идев. Не, има такви. Добро. Леле, овој појак. Леле, сега како ќе го чувам, не? Како идев јас? Како го решаваш тоа ментално? Тоа го имаш како... Предизвик ми е. Исто во NBA Кобев. Играм против Двајт Хауард. Ме кокна еднаш овде у врат, најаш со лактите, зверина. Ја не покажам. Јас цело такмица го
Znaš, ama ne sakam da pokažem da me boli. Ideš dalje, gučam go, gledam kako, sakam da se nadprevarujem i ja da naučim o to. No, koga je golem pritisok i se očekuva, obično... Lepota. Da, za tebe je to dobro. Pa mi interesira, to je mentalen sklop što ga imaš. Znači, ti nemaš problem da se nosiš so stresom, so pritisokom. Ne, ni najmalce. I to ne vlije na tebe. Ni najmalce. To ti je jedna win-win situacija za mene. Imaš topka, imaš obrač. I dođeš u situaciju da šutneš. Ako a ne šutneš, nema znaš da li će pobediš, da li će pogodiš, tako? A ako šutneš, treba šutneš to samo doverba za da pobediš. I to ti ovdje gleda cijel svet. Što možeš da izgubiš? Jedino ako se trneš na strana kao kukavica i to je te unazadi. Cijelo vrijeme će begaš od odgovornost. Ako će počneš jedna, Jordan, znaš ovi kad promašil dve, ne znam, za šut za pobjeda, ne znam, 200 i kusur ili ne znam, 500 šuta. Aber Roberto Baggio ne možeš da se oporavi posle gol od onoj što go robna. Penal od što go utna na svetsko prvenstvo u Amerika. To se golemi momenti kada što i najgolemi sportisti zna da se skrša. Sam promašil ja se, nikako kad ne. Ali i... ja nikad ne sam bil sa glavata nadolje. Zašto znam da kada sam go napravil, najdobro ti trener od pobaral od mene, a čim trener će pobaral, znači ima poverenje ama u tebe. Ama dobro, u toj moment imaš golem hejt od timo, ti imaš nemaš, od publika. Nemaš, zašto klub se gleda to, ako će se napravi su kukavički, ja s toga zboram i ko će izgubiš, ima način kako se gubi. Da li kako P ili kako pobednik. To P, so bip, pod znaš. Košula. Da. Zašto se gleda narod, ja zboram to i so naši reprezentativci. Nema niko, ja sam servis vaš. Ovoj narod, za žal balkanski, ne prašta ni uspeh, a mnogo saka uspeh. I gledat ko će se, ali cenat isto se ceni naši od narod ko će vidi borba. Koja će očigledno nekoj pojak, ama so borba, Makedon će uvek so borba, sve gde bilo. I nije 2011. Ko će se pokaže žar, borba. Već je igraš vo reprezentacija. Reprezentacija sam od 2002-2003. Ja го фатив, ги фатив сите. Во... И Орце кога беше? Не. Не. Знаеш кој беше? Дали беше? Која водеше федерацијата тогаш? Мислам дека Данијел Димевски ја водеше. Данијел Димевски. И кога настанува онај голем тим со кој идете во 2011-та освојата четвртото место? 2007-та тој настава. Која беше? Која и кога игравме Франција? 2000... А, најде кого да прашаш. Да, да. Да, да. 2009-та беше веда. Полска. Чекай, одба Википедија. Сјаки ти кажам, 2001-2002 може беше или порано, 99-та беше во Франција. И од тогаш ние паднавме у Б дивизија. Ја после ние, ја 106 танку и ред други. 2009-та или 99-та? 1999-та мислам дека беше Франција. Добро. Нека не, подам, не ни играв на тоа, знам дека го гледав, али доста е поминато. Таму игра Дејан Јовановски, играчиште игра на тоа европско. И од тогаш ние паѓаме во Б дивизија. Има А дивизија за репрезентација, Б, С, зависи од пласманот. И ние се боревме со Лихтенштајн и со Австралија, со Аустрија, уствари, со сите да влеземе во А дивизија. И тоа беше тој шлаг на торта што го викам јас cherry on the cake. Од Б дивизија да стигнеш ти до четврто место на најјакото европско првенство. А тоа е за мене, јас сум рекол, сум осел три Евролиги, е All-Star NBA, сум играл. Тоа ми е за мене врвот на успехот. Кога се прави костурот на тој победнички тим што победи 2011? Па уште тогаш. Уште тогаш. Уште когаш? Уште од 2002. Од 2002? Да, сега ти кажеме на анекдота. Чекай, Бо Мекелеп, кога доаѓа, прави исто така голема промена. А да, тоа треба се уклопиш, али збориме за костурот македонски. Зборам. Тоа што играше 2011-та, 2007 година е веќе цементирано, ако не сме. А, цементирано. Имаше и други. Бо дојде, колко се речам, 2009-та. 2009-та. Или 10-та, квалификациите за тоа европско. Бо е една людина, македонец, Борче Мекалебовски, не за джабе го викаме. Кажи ми за него. Легенда. Легенда со толку добра душа. Старо. Се сетам на првиот роден ден мој. Како дојде? Слаев роден ден горе. Во мојот стан собравме на 50 души со кошаркари, со жени, девојки кои што има. Бо Мекалеп доаѓа и седнува на страна, у чош. А он играше во Партизан. И у Партизан, знаеш како е малце Дуле Војошевич, мирно, све овако. И сега ја го викам, Бо, дојди бе ваму, знаеш, сега, пола македонски, пола англиски. Мора да научи.
I on vika... I go naučite prvo vaka, vika, vaka. Da čuje. Ne, be to u Beogradu naučim. Da. I kako se vika... Vika, thank you for treating me like this. Ja mu kažem, što? Thank you, brate. Ma ajde, bre, dojdi vamo, bre, ajde. Bukvalno zborav mi on. Ajde, brate. Brate. Da, da. Ajde, legenda, brate. Legenda, legenda. I ušte mu sedi nagradata, do krajna godina će gledam kako god, znam da ga donesam, bar do letoska. Ima nagrada za najdobar sportist u tije godini već izbran. Ne znam, 2012. 13. od prethodno trakovodstvo. Mu je čuvam, za da mu se vraći. Kada je Bob Mikelebs? Bo je vo Amerika. Se vrati, trenira, koliko što gledam. Spremen je, mislim, neka bolje od... Od mnogu kaj naši. Se ušte go ima makedonskoto državljanstvo? Da, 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 da. I napravim mi dokumentare ceo, pa mu se javivme. Koji go napravi? Luge od Koš magazin. Dobro. Od Koš magazin, od so pomoć na federaciji sa Agencije za mladi sport, USB. Dobro. Go ima na YouTube. Može Lele, da... Luge, što napravivme? Imam li... E, tako se vika na YouTube. Imam li pravo da go prikažem u emisiji? Slobodno imaš pravo, kako da ne. Kako kupaj, imam slobodno pravo. Možeš. Gotovo? Da. Режија симно и го рендај го. И режија јас потпишувам. Колку да, да. Трае? Па трае, трае, има доста. Не знам, сат и пол, два. Трае, има све тоа како сме биле сите играчи и сите Баже, тренери. Симно и го дортераме муабетов, изрендај го у четврток ќе иде документарецот Слободно. Леле што направивме. Не, тоа е на Владо легендарната. Да ти кажам, 2011-та Вивид ја паметам. Ја поише фудбалот го следев, а енеги три буба мари за фудбалски преноси. Ги знам, израснавме, израснавме. Го популаризирав спортот како фудбалот, ама од пустото поише од мерак неголи било како... Тоа беа преносите, тоа беа. За жал, не можев да добијам, не ми дава да ги направам кошаркарски. Не? Суети. Типично нашки. Да, типично нашки. И баталив, не се. У 2011-та, пред да... Како идеше, игравте 16 финале, сега ги ти кажам како се почна. И четврт финале. Да. Кога беше четврт финалето, веќе е јасно, кај мене во емисија, емисијата растураше. Од гледаност, немаше конкуренција во тоа. На Фейсбук, мислам, те гледавме тогаш или нешто с твоите реакции. Ти... Не знам што се збори. Ако го има тоа клипче, тоа треба го ставиш. Имаше клипче некој од тебе. Македонци, овде вака ти беше некако, не знам што се збори. Не, ништо сум одлепе. Да. Али да ти кажам интересна работа. Се јави еден собственик на бензински пумпи у емисија кај мене. Ми вика: "Јанко, плаќам авион за Литванија." Како се викаше градот? Каунас. Каунас. Да. Вика: "Плаќам авион 120 души." Првите кои ќе се јават, испушта. Леј, хаос. Хаос поише негативен, него позитивен, да. Затоа што со македонци да си имаш работа за гага, кога да. Е најтешка работа. Брату ставиме. Требаше по 5 евра да им земам и ќе беше перфектно. Да. Се сеќавам дури тогаш и навивачки групи собраа со авион, па се степава меѓу себе авионот. Во авионот не можеш, во авионот горе да имаше трбачка. Да, слета, мислам, тако... Имаш и едно кое трга, да. Има бомба. Да, и, да, да. И ги фатија. Но, син ми отиде таму, требаше јас да дојдам, не знам зошто не дојдов, најверојатно си го осеќав инфарктот, тука мислим деше после година дена. Ние бевме криви. Знаеш, дел. Ти кажам, делче, на... кога тоа видеото, кога го гледав, мораш да го најдеш. Го има негде, кај сигурно го имаш. Експлодиран сум. Експлодиран. Абе ова, абе она, абе она. Сега, не ми текнува детали. Ама сигурно. Го гледавме. 11. Јако полудува у студио за ова... Е, така нешто беше. Боже, ај пиши ако го најдеш. Се едно, или нека ми прати некој линк, па може би денојве или до крај не мисле да го пуштам. Да ти кажам, Македонија никогаш не се... Мислам, како го прослави тоа, сите знаеме и така натаму. Вие како го, ти како го доживеа тоа таму на пази, ние словевме четврто место, ни медала немавме, ама беше успех. Знаеш, не виде. Тоа е најдоброто европско првенство, може за последните 20 години со сите NBA звезди. Сите, 2011. За европско збориш или за европско, за нас? За европско. Добро. За збором за другите тимови. Свет знаеш колку има Германија, Новицки,
Кажи ги. Новицки, Тони Паркер, Франција, Шпанија, да не ги зборам, и Бака, Гасол, браќата, Руди Фернандес, Наваро, ред други, значи може редиме цел ден. Србија какви беа. All-star играчи имаше. Доаѓаме Македончија, кои двајца тројци играат во Европа, другите се домашно. Поубаво нешто нема. Доаѓаме со едно ранче. Знаеш, тоа е тоа. Али на крај се че таа тимска хемија и посебно ни помогна, пак ќе кажам благодарност и за добродошло кога дојдовме, за славјето и за првиот надпревар. Првиот надпревар го губиме. Со Црна Гора. Ај, подсети ме, заборе. Македонија, Црна Гора. Да. Губиме. И знаеш како идат. За жал, тастатурата е денеска главно оружје на сите што не можат у четири очи да се справат. И јас тоа им кажувам на младите, тоа треба да ви даде потик. Не треба да го омаловажува. Значи, вредите, чим на некој ве гледа да е све, сега ти треба да наставиш, да се апгрейдуваш и да докажуваш подобро. Да си никој ништо нема да те коментира. Да, па тоа им кажа. И почна дрва камења, пијаници, ова, она, вакви, такви, нек се вратаат, нека ништо. Следен ден, играме со Хрватска, Влад, да, кош, ние, легенди, најубави, најцари Македонција, да. Ама тоа ни даде, тоа ни даде. И кај нас у соба, ја е тоа ше цимери. Но, одскокнуваше тогаш Боме Келе беше ултра ефикасен. Тоа се осети, просто... он се осети како фамилија. Прифатен негдека како, подршка. Значи, неверојатна ефикасност покажа за разлика и од другите, мислам дека беше и неефикасен. Најефикасен, он имаше 22 поена, јамав 16 поена просек, тош Владо Илиевски тука 11. Ти играше али... центар? Крилен центар. Шеф по потреба, сега нема мод помодерно е од кес до пет како можеш играш уште подобро. Али Бо осети дека нема љубомора. Дека има осмех, нема љубомора, еј, не ми дај пас. Еј, ти даваш кошеви. А тоа го има во... Како го нема во сите тимови го има? Суета? Суета, его, па двајца се еден тим, други. Затоа јас увек сум рекол, тимов, идеме шак да играме. Иди игре шак, игре, па и пинг-понг, сега не знам дали имам со двајца. Игре некој тие спортови. Ово е тимски спорт. Имаме бонуси. Зборам клубски, сега малце ја вртам. Ако освоиш, прво ако победиш на Балканот или во Европа, имаш право да излезеш у град. Јас сум играл и за тоа, за да не ти зборат у тимот. Ако изгубиш, ако излезеш, ќе те казнат. Ето ти плюс мотив за да кој год го усвати. Увек барај нешто, зашто го правиш тоа? И на крај на сезона, кој ќе освоиш куп или титула, ти имаш бонус за тоа. Екстра пари, кои се прилично големи. Ете ти уште еден мотив да играш. Али увек е љубомора. Леле, овој шутна. Леле, тоа го зборев јас за Солукел. Значи, направивте добра хемија на терен. Таа хемија увек била. И на терен, и ван терен. Како го пребродивте како... Кој беше тренер тогаш? Марин Докузовски. Марин Докузовски. Дали он со неговата психомагија успеа да го надмине? Како го доживеавте првиот неуспех? Па се дигнавте. Нема неуспех, во соба бевме, тоа сега ти кажам. Кај нас у соба, кај мене и на тоа што собата можеше да не да убие некој кој сака. Отворена беше со пешки 24 сата. За да влага. Не, али може ли сексуално да ве злоупотреба? Та, може, тоа ше спие. Ја не може да спијам, па што хрчеше. Тоа ше, извини. До 7 соба, еле. Се шао. И како се вика, се собираме и собата е 2 на 2 метри. Изгубен, победен, заедно. Економ до директор. Сите муаве, смејење, музика. Нема депресија, нема дал. Која црна депресија? Што ќе правиме со депресија? Мајката ваша. Ние се плюкаме многу на терен и караме. Ја дури на тоа ше едно време. Чеки сега, не разбирам, насмевка идеме. Абе иде насмевка, ама се караме. Ама тоа карање, ало, дај бе ти шутнија ти ме. Упама. Чекаме, па тоа е уличен баскет у аеродром. Ама тоа е меѓу нас, зашто се знаеме, зашто не го кажуваме тоа на еден начин, како год звучи, не, зашто се знаеме, не го прифаќаш така, не го знаеш што сака да каже поетот. На крај крајот. Ја на тоа ше едно време, тоа ше се сеќам увикам. Додека другиве репрезентативци, многу културни и све фини меѓу себе, со респект, вие се караат, се караат, ама не е така нас цело време. Ама не е со шутни ве он, не е со света, со смење, за еванци, јам дури на едно време на тоа ше. Ало ти дав тебе да дадеш шутни, шутнија и тоа.
Deve, bace, be, dosta mi vikaš. Žika. I ja mu igam, dobro, brat, izvini. I nema tuga, tuka završuva, znaš, brzinski je. Ne ona, pa da se objasnuvam. Zato neopteretano vlegovte vo narednite nadprevari? Ne, nije osakav me, nije vlegovme opteretani samite so sebe da dokažeme na posle prvi nadprevar. Zato se zablagodarujem jaz na fanovite na tastatura. Zašto togaš vlegovme, gledavme i čitav, ja gi čitav komentari. Si pijeme pivo, da. Nema veze, pivo je dobro, vitamin bez za spijenje. Čitame i se smejeme na tije. После тоа читаме коментари. Пиво бе, нели витамин Б има? Не, тоа е вариот пиво. Да бе. И нема проблем. Да, зашто нема? Па не ја му тренента, не пиеме едно пиво ќе се напиеш. На те за земање допинг. Допинг. Да, нема тоа се стероиди, те што. Тоа се гледа. Не, па ти даваат пиво на допинг тест? Пандев ми рече дека кафе не смее да се напие затоа што на допинг, кока-кола, кафе не смее да. Е, па не знам тоа кофеин и се, кофеин, али тогаш посебно на тоа европско првенство убаво беше кога што пиво ти даваат, што пиво може да мочаш. Ти не смееш да излезеш од допинг тест, од допинг доека не напуниш 80 овако. Јас се седам со докторот, така ќе ти донеса шеска. Седиш си, пивкаш, пак убаво ти е да те опушти, ти си дехидриран и тие работи. Добро, не промовираме. Да, за кафето и кола пијалаците знам дека знаат да предизвикаат позитивен допинг ефект. И доаѓате до четврт финале. Да. Го губите од... Русија. Од Русија. Е, тоа беше едно чувство што не можам да ти го пишам. Све е на ура, све е врхунски и сега... Дамјан беше, мислам, под кошот, промашот, се дешава на секој. Дечките изигра врхунски, не може да ми се најде замерка на близнаците. И како се вика, промашува, и в тој момент, знаеш, крај. И сега тука треба да си одиме дома. Јас сам вака само. Владо Илиевски, мислам, вака клекна исто. Ја вака погнав и тогаш земав пешкир. Што не сега, два пати сум плачал еднаш. Ама не плачеш, у ствари, сами ти идат. Реалната слика сега, ти си у некоја бајка, некој филм. Јас седнав на овако и Кириленко доаѓа. Брате, сите знаат брате, знаеш. Брате, оние буквално цел свет беше фасциниран од нашата игра. Дојде ни од мала државичка, андердогс, кој ги ферма, кој све. Тоа е спортот. Русија не беше подобар тим. Среќа, ние на крај у задњи секунди се изгуби. Да. Борба. Борба беше до крај. Русија. Јас отидов со 121 кило, со 107 се вратив. Цело време играме све, значи дадовме све од себе, а најубаво беше кога дојдовме на плоштад. Се беше убаво, све, него кога ги видовме, пак да не се свати зошто цело време све се генерализира во нашава држава. Тие од тастатура, не тие од тастатура, другото го зборам јас. Сите тие цел народ. Како ве прослави? Ба, меѓу нив беа тие? Да. Ба, меѓу нив беа тие. Четврто место, ни медал, ама сите знаевме што направивте, како направи. Супругата моја да отиде на плоштад, човече, па тоа... А мене син ми кој ме пречека на авион, кој го дигна 20 кустор ден, не сум го видел, па таа слика ми е исто, сега се ежам. Него, све се генерализира во политички аспект во оваа држава. Пење химната, народ, автобусот е два и влегува. Че погиневме некој пати, докато и мостовите не ни се правени за овака, мораше глави доле. Пошо, кога дојавме на плоштад, морава ти го кажам. Пат... Све врв. Децата испред влада. Најважно беше кога се качивме, јас кога питам, кога се свртев и кога ги видов, пошто све политиката, јас сум против тебе, овој против тебе, овој против тебе, се кај нас умешано у секоја прича дневна, вести, во штампа, све е тоа. Дајте ве луѓе нешто позитивно, ставите некој забавник или не знам, нешто нацртано. Кога ги видов, кога ги виде опозиција, позиција, ромска, албанска, сите беа вака гушнати, гушнати. Ја реков, еве го, ова е тоа што збориме, кај македончето може заедно секого да победи. Ама ние, доека не се победиме самите себе, да сватиме дека сме мали на географска мапа, ама големи у срце. Само среќа ли беше? Дали и повредата на Гечевски беше пресудна во тој момент, бидејќи знам дека он се повреди, а беше стварно во топ форма играше? Да, кршливиот наш. Лего тоши. Тошка е, ја бев капитен, ама сите бевме како капитен. Тоша е ментор на сите, Тоша е цар. Тоша ми помогнал мене многу во кариерата, со совети, со неговата игра, со негови видеа, со начин на живење,
kako god se shvati to, da treba neko da ti iznese, da te raspoloži koja ne si raspoložen. Bukvalno duh na reprezentacijata beše Toško. A to što ko se povredi, to beše, nije sportske ugljame, to je kao, evo vi šansa se ja, na ovije druge. Ajde, seja... Nije go gledav me kao tragedija, seja me podsjeti... Da, to še sakaš od igra. To še sakaš od igra. Nije bev me popareni, nije bev me pomireni, deka bideki, ne deka Gečevski je se na nego, go imav me bubike, tebe i taka natavu, site... Vlatko, Stanko... Ama se zna deka nekoj ključni igrači može da je napravi ta promena. Se znaev me koji kade. Da igraše Gečevski? Da. Kaži me, spekuliraj, pominaj. Daj Bože, daj Bože, ja znam da igraše, ne znam, ne sakam da ne znam, ne sakam da vlagam u toj film da ja napravim, da go napravim ovaj rezultat deka ne je toa, znaš, što se desi. Da beše toše, da beše baba, znaš, da baba imaš jedno tako, da beše dedo. Ne, ja mislim ne. Deka... A, vidi, toše sakaš i da igra. Toše imaš, ako ne se sjeća 2009-a, vo Mađarska. На тоа ќе му го кршат носот и он е нака искршен 6 пати. Зошто ја знам, јас спијам со него с кревет до кревет и знам како звучи тоа. Му го кршат носот, али му го кршат непоправливо. И тоа ќе, сеја ќе излевам, ми се играе. И ние влагаме се обликувал на хорор филм, ако си гледал. Добро. Не си видел тоа. Тоа ќе валја од нервоза што бил, фаќал под зидови, по све. Крвот. Глеја ми, што е ова, бе, луѓе, кој губи? И тоа ше нервозен, со тампон. Че ова, че она. Дојдов во Скопје, операција, јас играм на следната утакмица со Велика Британија, многу важна, тука. 8000 луѓе, колку... Борис Трајковски у живот не бил попун. Немаше место каде, од страни, отворено е све. Тоа ше излага со маската. Море не можам со маската. Море ставија носот, море че ова. И изигра врхунски, колку толку минутажа, тоа го зборам. Секој треба да има рола во тимот, да знае што треба да направи. А највише да има срце кој се работи за нашава Македонија. Мислам дека тогаш се склопи, врвни играчи, федерацијата функционираше изворедно, поддршката од државата, поддршката од народот, поддршката од власта, сето тоа успеа да го дигне. И мислам дека тоа е врвот на кошарката на Македонија до сега. До сега, да. И јас се надам, секогаш сум прашан, еј, дали некојаш ќе се стигне истото? Ја викам... Еве, сега си ти председател на... Многу тешко се стигне тоа сега за сега. Зошто? Треба да се истрпи, се истрпе 4 години сега, поминати од мојот мандат. Добре. Со играчки кадар. Играчки кадар. Имам играчи, треба да работат многу повеќе на себе. И јас секој пат викам да не бидам сватен дека немам играчи. Имам, јас сакам играчи и гледам ван Македонија. Да, тоа да име целта. Да играат ван, да играат во други лиги. Македонија не им бега и да ја презентираат Македонија во другите лиги. Нено Димитриевич е... Ние имаме слаба там. Лига. Лигата со сите услови, со све, тоа се исто клубски обврски за кај шо федерацијата не може да се меша. Помагам им одлична соработка со клубовите. Но играчите треба, пак ја кажам, ни клуб, ни федерација може да направи, чекам, да натера играч да се сам унутра, да сака да е... А имаме многу добри генерации што доаѓаат. Само треба трпение. Затоа ставаме во репрезентација се и 17 годишни па, добро, и помлади. Факт е дека чекавме многу на таа генерација. Па нашата се чекаше за четврто место 15 години. 15 години. Да, од 2001-ва, колку ја една од втора. Како ти мириса тебе сега оваа ситуација? Имаме одлични млади играчи. Одлични млади, затоа ја сакам моја идеја и на мојот тим да бидат од што помала возраст и дури во репрезентација да се здружат, да бидат едно, не цело време да се менјаат генерации. Него да бидат 10-15 години заедно тие играчи, да се знаат, да играат заедно. Знаеш, сега ќе дојдат овие, ај ти ќе дојдеш за 2 години. Ти интересно, у фудбалот е малку поинако. Како? Млада генерација и ќе влезе Златан Ибрахимович или ќе влезе Меси и поинаков тим, еден човек... Знам. Го, еве го погодивме ние и Тиджей Шорц. Имаме нов Боме Калеб. Да не кажем, Боме Калеб не може никој да го стигне. Добро. Тиджей, да се погоди странец. Што јас, да не биде сватен, јас сакам да е све македонско. Тиджей, ни Иван, треба. Чекай. Имаме странец. За Тиджей, молим те, hold your thought. Okay. Земи ова.
Kaže mi, koliko imame Makedonci što igra dvostranstvo? Ili po koleđu, mladive? Da li... Imame Andre u Ameriki igra. Mnogo dobro dete. Se nadevame se ja pri kraju su koleđu da se vrati, da mu najdeme klub vo... Pak je kažem vo Evropa. Meni nije mi je cel za nijedan od makedonskih igrači, će ponovam, da ime cel ta makedonskata liga konstantno. I do kraja na karijera. Треба да име излезна врата, една, две, три сезони и да излагаат да циљаат они се. Дали ќе излезат, тоа е до нивниот квалитет и менеджерските способности на нивните менеджери. И сега, имаат ли они квалитет за да играат во други клубови, по тебе? Според мене имаат, треба психички они да си го сватат тоа. И јас тоа го зборам. Викаш, менталниот е проблем, менталниот не е реално... Најголем. Физикусот и знаењето... Физикусот све може да се поправи. Ја мислам дека менталниот склоп и кој ќе се привикнеме на нешто лесно. Ја никогаш не сум сакал лесно, сум сакал увек предизвик. Ако каже некој дека не може, сум сакал тоа. Ти што си сакал, си направил и у овој момент не ни интересира, бидејќи ја реков до сега саат и нешто, ја терам емисијата исклучиво за тебе. Но сега ми интересира за репрезентацијата. И едноставно, македонската кошарка е на многу подалеку од она што беше, нема се да... Се разбира. И така натаму. Но сега ме интересира, дали македонските кошаркарски играчи сакаат, а не можат, можат, а свикаат, а им се иде или се задоволни со осредност? Што искрено, има... јас као председател на федерација е малце неубаво да го коментирам тоа. Добро. Али само ќе кажам во еден друг контекст ќе го кажам пак дека играчите не циљаат, не име предизвик да излезат од нашата држава. Дека не име целта да излезат, а не знаат колку малце треба да вложат во својата глава, што имаме играчи, не можеме да кажеме дека немаме, имаме. Посебно доаѓаат нови. Целта треба да им биде не да барат менаџери да ги потпишуваат во Македонија. Јас сум голем противник на менеджерите што им зимат пари во Македонија на играчите. Тие 10% тие играчите може да ги земат самите, зашо ги дам на менеджерот? И онака па не се парите некој во споредба со другите држави. Менеджер, најди ми клуб надвор. Најди ми клуб во Македонија, ќе дојде со клубот, ќе се договориш. Многу, а ја немам ингеренција да спречам било кој да потпишува со менеджери. Ова мислиш дека е клучно како проблем? Како проблем е нивната психа и слушање на тато, мама, менеджери за... А не... Ама и ти си го слушал татко, ти давал добри проблеми. До колку години? До 16. После све сам си све сам. Ама добро, тоа си ти. Не секој... Ама јас пробувам да го пренесам тоа. Нека дојде било кој од играчите, нека каже. Со сите исто да го зборам. Ја дури со репрезентација на... Имам многу почит према Шилјо. Мал на Шилјо, малиот. Ја влагам, викам, зашо финти, шутирај. Во наше време никој не ти викаше шутирај, игра одбрана, мораш да се избориш. Продајте се, му викам, прекура нашата репрезентација. Дајте све од себе, усречите оваа држава, ќе поштува кој ќе се изборите, макар и изгубиле. Вие ако се држите ко тим, ние ќе стигнеме до тоа ниво постепено. Може ќе патиме еден надпревар, еден циклус, втор циклус, него они постепено кои ќе бидат како едно цело. Ние ќе имаме резултати. Јас сум сигурен во тоа. И ако ни се склопи целиот тим. Ни фали ли кај нас добар начин на тренирање на играчите? Да. Да. Индивидуално посебно. Што е проблемот? Проблемот е во... Пак ќе кажам, клубот си има, секој клуб си има политика. Ние бараме преку цела година. Ги ангажираме најдобрите. Ја можам да кажам за еден од најдобрите тренери наши, Јованчев, за индивидуална работа со млади играчи. Педагог, психолог, и треба сите да се такви. Има уште неколку. И сакаме да направиме ние една група за индивидуална работа преку федерација за наши таленти, за... Али тоа се некои идеи што мојот тим треба да ги средиме. Но во клубска работа, јас како председател, не можам да се мешам. И неам ингеренција. Ме интересира и овој аспект. Во спортот, а и ти сигурно имаш некоја шипка у тебе, метално. 7 см титаниум, 7 см титаниум, у друга нога 4 типли. Рама. Малецки се тоа спортски. Спортски. И све е тоа за репрезентација, заради без одморот, што е тоа преку. На аеродром сите аларми ги титаниумски се, не за зе. Да, инвестирав у себе, ги чувам.
Ако ќе умреш, ќе се исплати да ти го земе лешот и да... 3-3 и овде не, овде се мали. Па титаниум, едно пол кило титаниум, добра пара лежи да. У тебе. А тоа прво ќе го ќе одадам од му тестаментот. Така ли? Кај, одма ме умре да му се не... Ја нема шанси да те умрам. Не, по прво, ти ќе ми пееш на опело. Подпишавте пред година или две, подпишавте со работка со Ачи Бадем Систир. Пред година. Пред година дена. Мене ми израдува тоа затоа што често пати гледаме врвни спортисти наши кои не успеват. Јас се сеќам на некои врвни наши фудбалери кои заради повреди не направија светска кариера и така натаму. Но, конечно, и фере да прашаш па. Кај ќе се лечи? Ние може имаме добри лекари, но немаме добри институции. Ачи Бадем Систина е светска работа. Светска работа, тоа е голема благодарност до Орце. Што ние добивме со, како, поточно, кошарката, што доби со оваа соработка? Што врхунски, сега... врхунски, врхунско место каде што може да се направи терапија, да се врати телото во... Во најдобра состојба после замор, после тренинзи, после надпревари. Тоа ми е, тоа ни беше целта. Орце Камчев мене ми е пријател од 2002 година. Одличен другар, да кажам. Без разлика не сум ни политички само да кажам. Морам да спомнам зашто народот наш, знаеш, нит Орце Камчев за мене ќе биде другар и брат до крај на живот. Мене ми е пријател и он преговор, знаете колку ни траеше за договор? Ај, погоди. Еден виски. Не стигнавме ни да се нарача. Добро. Колку бато толку треба, зашто не е ни за мене. По еден суши. Да, не е ни за мене, него знае дека е за кошарката. Орце цел живот во кошарката. Знам, има спортски центар, да. Има спортски центар доле. Доктор Николич кај што го води за рехабилитација. Имаат одлична терапија во склопот на Ачи Бадем Систина. Што е тоа одлична терапија? Одлична, имаат различни апаратури за рехабилитација, апаратури, има теретаната е врхунски опремена. Дали тоа го немавме ние до сега во земја? Може и беше, а не на тоа ниво. Ја може да се пофалам сега чим збориме за тоа, подпишавме сега пред некој ден со криотерапија. Добро, што е тоа? Криотерапија те ставаат во на нула степени или минус нешто, за да се врати телото. Има гейм реди за мускулите. Тоа е врхунска метода за враќање на телото. Со спуштање на температура. На температурата, сите тие работи. А овде кинези терапија е повеќе некоја терапија на... Е, до тој степен не навлагам, зашто ја не сум бил. А Бадем Систина ви ги покриваат повредите, например, на лигаменти, титанији... Си имаме одреден буџет, договорен, кој може да кажам од предходните. Голема благодарност мора да кажам за досегашната соработка на Жан Митрев. Соработувавме со нив долго време, федерацијата соработувала и пред мене. Голема, али добивме, да не кажам, пута 1,5 од тоа. Пута 2,5 може. Добро. Од за сепак за во ова време се барат што е можно подобри услови за работа на федерација. Тоа не е за мене, тоа е за играчите за да имаме подобри услови за нивна рехабилитација и враќање на рекуперација на телото. Па ако пред 20-30 години еден повреден играч, да речеме, истегнат мускул, му требало колку време? Колку не ти даваат ништо време, мрш назад да тренираш. Не, добро, се шама. А многу, многу. При мајка природа колку дава за зависност од телото, како е рехабилитација? Со ова е многу побрзо, многу побрзо. Што значи тоа? Можеш ли барем да ми кажеш? Една недела нас према два дена или... Па може да се каже и така, зависи пак ќе кажам од телото и зависи од која е повредата. На пример, ќе се свитка злоб ако ти седиш дома, а порано беше мелено месо, кроме тато и мама ќе ти станала да спадне отокот или било што, сега има и тој крио и Ачи и Ачи Бадем заедно ги комбинираме да се врати, па може за 2-3 дена се врати после тоа. А може да се врати без повреда, кога си уморно телото, кога ќе се употреби тоа крио методата и дел од апаратурите што се Ачи Бадем Систина, да се врати после две терапии да е он како ново телото, знаеш. Со Перо Антич малку правевме муавет пред да влезе во студио и вика малце нешто викам, што ти е? Ама вика, си знае, да викам, што јадеше? Вика, нешто, тоа, бургери, ово, она. И како он кажуе, ја се мерам на вага пола кило качев. Јас сум од тие луѓе што шега на страна. Каже ми,
što se odnesuva do ishranata, nego pokriv me NBA, NBA na kraju... Nema gađa, nema tu kasno. No, za ishranu nikad nisam pazao. Kako je možno to niko još da ne se prazi? Paziš samo koga si u karantin. Togaš moraš da jadeš to što ti je na švedska ta masa. Losos, oris, pasta, pilešku. Što je bitno togaš? Pazi, ti trošiš kako atleta... Trošiš mnogo. Dobro. To mi je poznato. Videki, jagljeni hidrati ne mnogo se trošati, potrebna je golema količina za da go izdržiš cel met. I to je stabilni jagljeni hidrati koji nema brzo da izgore, tuku ke možeš u 2 sata da ga imaš na raspolaganju. No treba da izgradiš muskulna masa. Muskulna masa ne se gradi so lep i so burgeri. Ta se gradi so proteini. Da, pa ja sam u nekoj drug slučaj. Ja se izvinam, ja znam da ne mislim... Treba da se pazi iskreno, treba da si ima nutricionist. Ne ubija u... Te malce, moram, ne, istina. Dobro. Treba se ima nutricionisti, treneri, kondicioni, koji će ti kažat što treba da vežbaš, kako da vežbaš. Ja igrav, počnem da igram košarka, kada što sve beše... So burek u ruka. Da ne kažem, i kako se vika, moraš trenizi, školo, nema tu kao ovo susuvanje zaradi bilo koja rabota. Teretana, ne završiš li jedna vežba? Teško može da si nadvor od timot. Dobro, ja bih malce krivuljari si faćav, ali moraš da ih za... To je dobro za mene. Znači ja treba se nosam su tije... Pa treba da imaš da. Kondicije i da se pokažeš na kondicione. Na kreatna krištata nije samo najdobri od koga igra, tuko i kondiciono da se pokažeš i kondiciono. Si... Ja do krajna karijera, do zadnjata, pak je kažem, koliko god ja telo to nikad ne sam go štedal, duri koga imav skinat ligament od zvezda zadnjata sezona, evo, vi kad Nebojša Čović dođe, vi kad Peki, igramo sa Partizan, moraš da nam pomogneš. Ja rekam, ali imam skinat ligament? Ne. Ja rekao, dobro će pomognem. Vrzuvanje, so tape, ligament, zglobot, ja igrav. Ja se ne možem toliko sve, ali ja psihički sam spremen ko što možem, kako treba. Deka sve je psihata, koliko god i tijelo to i sve. Ako ti nemaš psiha, imam mnogo, ja znam, imam milion primjeri. Sjeko jedan teretana, muskuli za na plaža, ja tako ga vikam. Ti ako nemaš, ako imaš 5-pack, ja ga vikam 5-pack, 4 i 1, malo, letno znači, vreme. Znači, ne 6-pack, 5-pack. Letna šema. Ima šansa za mene. Dobro. Znači, ti si ja zavržao, si super. Le, Vojvode, Vojvode Serdare, da ti je milo da begaš. Soblećeš kod duri, ti iskri od petitica. To je do tebe. Treba znaš da si go znaš tijelo to, so vreme, so karijera, postepeno si go znaš tijelo to, koliko ti treba odmor. Što možeš da jadeš, kako će ti se odrazi telo, to ima. Ja, na primjer, sam sakal da ne sam jaden pred utakmice. Dobro. Na prazen stomak. Tako? Mnogo mi bilo poubalo. Jez da si te vi kad nešto pa će zemaš neko, sega ima tije gelovi i sve. Kad nas da jedan Snickers, samo da grizneš, jez da on ti dava energija momentalna pa ti odzima posle. Ali znam koja da zemam nešto za mi daje. Ta energija šeker obižem, znaš. Tako, znači si go znaješ telo to, treba si go znaješ što ti treba, koga ti treba, koliko vežbanja na nekoj, ja znam igrači koji ne trenira. Ima jedan primjer, jedan igrač. Čekaj, zbori me za igrači ili zbori me za vrvni igrači? I za vrvni i za igrači, pa je ti od Denis Rodman. Ajde, zbori me tako. Party Animal ide i što vika trenerot? Čekaj, on... smetaš da ka Denis Rodman je dobar košarkar bil? Vrhunski. Da ne bilo, nemaše da se desi sve to u Chicago Bulls. I to ga kažu od i Jordan i Pippen i Phil Jackson. Znaš uvijek što se desilo? Pobeduva tu takmicu. Go nema 2 dana Rodman. Phil Jackson nego kaznuo. Vika, na nego mu treba, zašto znam, sve ako se vrati, što se vraća od tamo bez trening, 30 skoka. Ti da najdeš igrač, što nema ti troši topki. Role players, vika ti je. Ja sam bil role player, se znaje. U ovoj tim te zijam, trener ti kaže na predsezon. Role player u smisla... Rola, imam rola. Koji dava korisni topki? Korisni, ko je korisan za timot. Uh-huh. Imaš ovo Partizan, jedan igrač, Boris Bakić, moj drag prijatelj Seja, beše puštan zadnje 20 sekundi da čuva nekoj da napravi faul i izlaga. I ne se buni, a mi igramo timot. Si prihvatio da igraš, to ti je opcijata, to ti je sve. Postepeno može će pobaram nešto drugo od tebe. Znači, tebe ti treba kao trener, vojnici. Realno, ako razmisliš. Kako ti idu u Amerika? U NBA? Prva šansa propuštiv, vtora propuštiv i trebaše... Što beše vtora? Pa vtora, ko me vika, trebaše na draft, pa da idam nešto posle Lukoil, da idam. Ja sve odbivav, biram za parite u Evropa. I se ja sam Miško Raznatović, najdobriji od menadžer vo svet svega.
може да се каже така, зашто сите играчи се негови. И Евролига, и во NBA, Јокич е негов. И моментално? И моментално. Добро. Знаеш. И како си со него имаме, после 10 сат не се слушаме. До 10 сат, ако не се договорило, што понатака да збориме. Утре, дента ќе се чуеме. И јас требаше да потпишам за Барселона. И утре дента, мислам, или после 2 дена требаше да летам, јас се враќам у тренинг и гледам 10 и 15. Викам, што е, брате, јо се окей со тренинг? Ма све, само те питам, што мислиш о NBA? Ја викам, бе, кај сега на 31 година идеме за куцаваа тамо, бе, брат. А бе, ајде збори со тренерот. Која година е ова? Ова ти е после... Почекай, како беше? Не, после Олимпијако се ова. Литванија, 2011-12 сезона Литванија. 2013-14 сезона ова. 2013 година ова. Атланта Хокс. Литванија кога беше со репрезентација, кај играше тогаш? Во Сан Петербург. Во Русија. Во Русија. Бивши Ленинград. Како те беше таму? Лепота. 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 Значи, и таму освоих титула. Значи, русинките, знаеш? Не, бе, блинчики с гушонком. Палачинки с еден сош, тоа го јаден знао. Не, слушай. И како се вика, Мишко ми вика, не бе, бате, све окей. И овој сега шо е тренер на Милвоки Бакс, Майк Буденхолзер. Okay. Он подпише за Атланта Хокс прв пат да биде главен тренер. Он да ти бил помошник на Грег Попович во Сан Антонио Спарс. И јас борам со него, јас обично не читам новини кошарка. Претежно има цел ден кошарка, па се уште да читам. И он ми се јава као, здраво, Перо, што мислиш за прошлата година финале? А прошлата година играа финале Сан Антонио со Мајами. И Сан Антонио беа глупи што не направија фаул и Мајами им дае тројка. И јас тоа го запамтив од еден наслов. Ја му викам, па, знаеш, овие Сан Антонио се глупи што не направија фаул и им дадаа тројка. Малце штамана. И вика, окей, you're right. И спуштив ме. Ми се јава Мишко, вика, шта си урадио? Знаеш, дигле су понуду. Оно, ништо, рекол сам да Сан Антонио да су идиоти што нису направили, кога ме питао, си нормален. Он ја бил помошник, први помошник на Сан Антонио Сварца. Толку се сближив, толку ми даја шанса он таму и во Америка и до ден денес кога сме пријатели. Играше две сезони таму. Две сезони, прва петорка и бев Rising Star на 37 година. Зошто прекина НБА? НБА трпи играчи во... До сеја уште ќе играв да не се вратев, но... Зошто не сакав да ризикувам, вака беше. НБА има закон дека не смеја со тебе се преговара до 29 јули, ајде, не знам, лупам. До 29 не смеја никој да те контактира да преговараш. Мирен си седиш во Европа. Тоа е драфт системот, така? Не е драфт. Може да беше до драфтот или не знам како, но не смеја никој да контактира со тебе ако е овакво кривишно. Може да те гонат. Добро. И сега Европа тоа го користи. И вика, и сега ја Желјко Брадовиќ, секој што му сакал да ме тренира. Желјко Брадовиќ е Желјко Брадовиќ во Фенер. Ја на Мишко му реков, сакам 3-годишен договор. Майк Буденхозер ми се јавува, Перо, дури толку пари, три пати повише од Фенер, пред преговори ми даваат. Да останам во ЕБЕ, тренерот на Атланта. Да остана ли он ги чека да ги подпише двајца играча? Атланта Хокс. Хокс, да. Вика, ова ќе биде за тебе пред преговори. Али од кај да знам јас, никад не, ни се кладам, ни се коцкам, не ме влече тоа. И како се вика, а Желјко вика, до 29 имаш да одлучиш дали ќе подпишеш за Фенер 3-годишен договор. А тоа е лукаво затоа што знае. А респект, а ме сака у тимот. Кај Желјко исто се договоривме за три минути. И ти прифати помала сума, помала пари да он да те тренира да. Во Фенербакче. Во Фенербакче. Да, и стави во договорот исто имав 3 годишен, 2 плюс 1 плюс, значи, третата... Бар да те разберам дека за пари си го правил, окей? Кариера, не, за кејфе. За предизвик. За да научам. И да освам трета Евролига, што нема никој в Македонија. Зар има нешто по-добро од НБА? НБА е врвоту... Нема. Отида во НБА, игра финале исток, и не освив титул, бев на All-Star и све, но сакав и Желјко да ме и да бидам поблиску до децата. Веќе, више беше. Истанбул имам 2 лета. Кажи ми животот во Америка и воопшто... Пасе мозокот. Како? Мозокот на пасење. Губиш над превари, нема казна. Губиш ова. Се сеќам, 14 поред изгубивме првата година и тренерот лага. Као момци, направивме многу добри ствари. Гледте ги позитивните ствари. Ја сакам да кажам, дај бе, опцуваме еднашка. Дај бе, кажи нешто, бе, дамо се. Дај бе, брзи два шо. Да, нема. Се е бизнес. Унија не играчи има.
unija na trenerima, ako trenerote trenira... Oni socijalizam razvile tamo. Se, a do četvrta četvrtina alkohol se pije u prvred, zamisli kaj nas. Kako? Alkohol se pije do početok na četvrta četvrtina. Zamisli nije da im dajme da pijat neki mek alkohol kaj nas. Pa ti je ovaka se kolat. Da, oni si dojadjat, to je show biznis za njih, so djecata da si otida, da se zabavuva. Što ovaka ti ostavi v pečatok? Evi, igraše so golemi igrači, se sočuvaše, reče popije da laktot. Od Dwight Howard i protiv pokojen Kobe Bryant, se sjećam, imaše jedna anegdota. Kobe Bryant, beb. Imaše, zošajano sev, ja igrav cijela karijera so Kobe Bryant patiki. Ako ti igram protiv Kobe, gi nosev Kyrie Irving. Ako igram protiv Kyrie, si nosam Kobe. Не сакам некое, ајде, позитивно, спортско некое его. Добро. Не сакам да му носам негови патиги. И јас со Лейкерс, кој го ставив сега пред некој време тој шут, изведувам и ние губиме два разлика. И мене ми ја враќа топката, јас се дигам и шутирам, топката излага. И јас на слободни, Коби седи на слободни, «Ей, бој, you know why you miss?» Као, зашто сум промашил? И јас она, место да сум горд дека зборувам, на утакмица не познам никого. Не, мрш су три лепе, на because you change the shoes. Он исто прати кој му, он е тока фрик за работа и за све. И предизвик му е све. Он прати кој му ги носи патиките исто од овако. Требаше да ги носиш моите, а? Ма јас треба место да сум горд, али среќа имав и честа да играм и со него и со ред други. Коби Брајант, Леброн, Майкл Джордан, Леброн. Со Майкл не сум, Майкл сум го гледал на... Не, сакам да ги спомнам овие имиња. Дали ќе се повторат вакви играчи или како еден Шекил О'Нил, Денис Родман, Скоти Пипен? Во тотално другачија насока како шарката во NBA. Се сеќаваат и цел народ се сеќава порано какви фаули се правеа, каква кошарка се играше, колку беше потешко, колку беше надпреварувањето. И дека немаше натпревар више... под 100 кошки. Да, сега има ме повреди, сега ќе одморам малце, па ги одмарат играчите да не биле заморени, а зимат по 20, по 30 милиони. Превише бизнес, значи. Бизнес е направена дури сега, најново сега ти има, што прочитав, All-Star, дека... All-Star над преварот во NBA завршува по 300 кошеви. 158, 150, 160. Тоа значи нема одбрана? Нема одбрана, нема ништо, нема competitive spirit, немаат. Нема надпреварувачки дух. Све е зезанци и све, а порано... На Остар... Затоа што коледж, кошарката во Америка, таа е базирана на европската кошарка. Да. И таму има по 60-70 коша и многу, многу поголема тензија кога се надпреваруваат студенти кога играат. Па се борат за место во, да избоксуваат некој договор, тука или во Европа. Mm-hmm. Мислам, тука. Ама има драма. Има драма. Е, тоа го збор. Фала, добре. Thank you very much. Порака имам. Да. Интересно е што... Да видам јас дали имам. Светската... Шо ти вика? Брат, утре се бајле да се видиме. Ако е спонзор, викни ми и мене, бе. Една реклама немам овде у емисија. Ако е од Лукоел, кажи, важи. Може и компензација. Еднаш месечно нека ми напунат резервар. Се зафркавам, се научив на тие. Абе те викам одма. Јас у Лукоел, не ти кажав за Лукоел, Лукоел твојата бензинска станица еднаш на Зезанција, па што знаеш ипак сум обоен. Оваа страна ми беше слободна, тогаш не беше Павел роден. Ја му викам на газата, дај 150.000 евра. Тука ќе истетуирам Лукоел на секој шут. Лукоел. Јеси ти базикаш. Не, се базикам бе. Се заебаваш. Базикаш. Абе, власти, таков јазик не пост. Колку деца имаш? Три принца имам. Лука, 16, Павел, 11, Петар, 7. Имав чест да ги запознавам лани. Што прават? Со тебе се, со мајката? Со мајка им се, кај мене се, немаме тоа. Они се нашиот приоритет, иако... нашиот живот. Во ресте, во одлични, во одлични. Значи, децата не чувствуваат некоја не, тензија? Не, треба да чувствуваат. Не, нема тензија, нема тензија, нема ништо. Децата се... Мислам, некој работи кај нас. Уф, ова се деси, она се деси. Не, иде живот дали, се бали најдобро решение. Децата увек ќе бидат приоритет изнад све. Павел? Лука, Павел, Петар. Лука, Свеци. Павел, Петар. Так. Свеци. Така. Принцовите мој Лука игра кошарка. Одлично престрекен сум, не ми дава. Високи се на тебе? Високи се. Ќе бидат високи. И високи се и растат. Одбра мајка висока? А, па, мајка им е
Pa, odbojkarka bivša. Dedo to. Od mojta strana sigurno ima, tamo ima shvateno. Tako. Znači, jedni od ke tera u košarku. Sita trojica se. Kako? Sita trojica. Da ne znam. Sita trojica se. Luka igra, Pavel igra. I Petar je svega vlaga, najmali od gi prati. Znaš kako ide, mora se prati, da se prati. Dobro li ti je, baš ona, ti si po košarkata, toplo ti je? Ne. Aj pušti klimata. Nemoj da ne te fati, ne. Stavi na minus 18, star čovjek sam, ja znam te. Sada se sme, se šalo. Ja treba da mu se tupo sam na Đorđ u Florida i da se čudiš što mi pravi. Djeca tamo imat pritisok, nelika nas ima... Što napravo tatko ti, ako si u ista profesija, ti treba da ideš malce poviše. Ja imam dajeno jedno goremo skalilo što treba da go pominat, ali nemat nikakav pritisok od mene. Od mene imat samo podrška. Zašto ne u futbol? U što sakat? Luka izbra košarka, Pavel izbra tenis. Plivanje, košarka. Od košarka se vrati na plivanje, pa košarka, pa tenis, pa košarka. Što ke saka samo da je podaleko od ovije, pa i za nas postarite što je neka loša stvar telefoni. Nostope, to je mujavet, znaš, ja imam talentirano dete, državata ne dava pari za mene, on osvoja i tako natamo i tako natamo. I kaj nas se završuje, ambicijite na naši, to je sportisti, ne zboram za košarka, za žal, idat samo na preživuvanje, kje otide vo Srbija ili vo Bugarija za nekoja 200-300 evra i zadovoljene. Znači, ja se soglasam so tebe, tvojte konstatacije, deka malce ni fali to da treba malce poveća rabota, ne poveća rabota, mnogo rabota treba za da igraš vo... Treba i želba samo kaj igračite. Pak je kažem da si stava dvo glava, da kad ne možem jas, koji god da sam jas ili ti, Janko, da verujem poveće vo njih nego oni samite vo sebe. Znači, ti smetaš deka ti kako igrač, jedinstven makedonski igrač koji zaigral vo NBA, nema me drug, ima li šansa da zaigra i da li njemu ke mu zavisi bilo što od državate ili samo od njega lično? Daj Bože prvo da ne sam jedinstven. U svakom intervju sam mu kažao to. Neka je skalilo i neka je patokaz deka može da se uspe i od Makedonije vo NBA. Od Makedonije da se osvoji Euroliga. Od Makedonija da se osvoji ruski kup i da se gleda taka. Što misliš, kada je najdobro Makedoncite da idat? Kada što će imat uslovi za igranje, ne da prihvaćat pari, ne da prihvaćat mesto na klupa, nego da gledat, da ne ga slušat menadžerite sve. Da se razgleda vo globala. Menadžerot Baraka i kje zeme najviše pari? Tak. Miško Rađatović, a zato različan. Bara, on ga ima site klubovi, Miško Bara da te stavi kada što će igraš i kada što od tebe će progresiraš, pa da ne kažem može i rapidno, može postepeno, a može i rapidno u jedna godina, za on ti ima pak da te prodade. Kaj nas je samo, ajde, tuka će ostavamo, od ovoj će zemam toliko, aj se ja baram drugo dete. To je vidov me so Goran Pandek. Legenda. Ikona. Legenda. Ikona. Ikona. Nije, ja ne znam zašto ušte ne je izgraden spomenik za toj čovjek, ama zasluženo. Kje moja dada me federacijata, kje vodi, mi kje napravi on sam futbol. Ja sam rekao sportisti, tako, treba da gi vodat federacijite. Ne vikam deka se najdobri menadžeri ili sve. Ja će zemeš tim okolo sebe. Kontaktite što gi ima Pande vo futbolot. Što gi ima Kire vo rakometot. Pančev isto vo futbolu što ima. Ja što imam vo košarka. I moje time je sastavljeno od bivših košarkari. Tuga se Čekovski, Marijan Srbinovski, Todor Gečevski, iako poradi privatne pričini, je celo vreme tuka. Jedna glava nema da odluči i da bide najpametan. Ko će sedne što poveke, što imat kontakti, imajte kontakti vo FIBA i svegde, nema pouba prvo čustvo da napraviš muavet. Da li vide, ja kako najubav i najpozitiven primjer, neki Pandev i finansijski je jedan od najuspešnijih naših na site vremenja. Nema zbor tuka. On je živa legenda vo Italiji. Mu dadova državljanstvo so site počesti, ne tuku taka ona potpižano, nego drago nije što ke bidete građani na Italija. To nije mala rabota. Napravi akademija. Proizveduva sve. Ne, znači, ne restorani, kafići ili što ti ja znam, koliko nešto da do sada... Znači, delikatna tema, ja se ovo vreme sam zborao, znate koliko sportisti od bilo koji sport, posebno u našoj državi, kje završat su karijerata. Dalje sve za Makedonija, dalje ostanati se na ulica, taksisti da bi dati ili ne znam što. Ne vikam deka to je loša rabota. Nego neko što napravo za ova država. Dobro. Treba državata što? Da se pogriži za njih. Nešto da im se, da im se dade vo nivnata branša. Ili da se pomogne ako stvarno neko je dal. Je prezentirao državata kao nikoj.
Спортот... Мислам дека во претходната власт имаше така некој статус на спортска пензија заслужена. Таа си треба, така... таа си треба во агенцијата за млади спорт, тоа се 8 септември. Добро? 8 септември се ја добива еден, тоа се две просечни плати. Ја не викам некој спортисти кој им е потребно, кажувам јас. Нека за треба државата знае сама да, дека спортот, и... спортот е најдобар маркетинг во светот, која год. Тоа е научно докажано и така е. Зошто ни е нам потребен па тој маркетинг? И тоа што викаш. Не, тоа е деликатна тема. Да. Јас цело време сум викал, еве, ние се освоиме четврто место. Позитивна. Чиста и... провокација, не е позитивна, негативна. Ама не, не, се шалам јас, него како се вика... Оној патриотизам, национализам, да. Викаат, е, ја, он ја представува, освоил злато, овие му даля пари, овие ја што треба да им кажам, на Олстар, на Треварот имаше... Моите колеги спортски ги знаеш, така? Да. Они многу подобро го познаваат се во ова, они многу послоевите го би го тренирале овој разговор. Ама 90% ја им ги слушам емисиите. Се збори за пари. Не ме интересираат парите. Каде е Златко Джокович, Калински, која ќе збориш еднаш не зборува? Джокович добил нешто од неговата земја за да стане она што е? Ништо. Ништо. Сега постепено доби тоа делце, а не знам тоа, мене ми е драг пријател Джокович. Абе, сега познаник, треба доби... да му дадат маузолеум, да абе, спомени. Абе, тоа го збориме. Се е тоа во ред. Ама успехот е негов личен. Пандев ништо не добио од овде. Пандев е негов личен успех, да не се лажеме. Ако ти чекаш пензија, ако чекаш платичка, ако чекаш ова... Вие не... дали знаете, мислам, ви, во глобално, значи, ти и за... народот, дали знаеш играње за репрезентација? Е најголема чест и мене ми е најголем притисок ми бил од тоа што играм за мојата држава. Пута 10 од тоа што играм во клубот. Зашо се осеќам уште поголема одговорност. Дали знаеш тој период и за во било кој, тоа ќе го потврди и Пандев и сите, пошто тоа е летно време или некој балони, сега е поделено, порано беше најуморни, само летно време. Најуморни цела сезона си играл, дека мојата една повреда 7 сантима, што може да била крајна кариера. 7 сантима кршам 3 месеци отсуствувам. После треба се враќаш, па да се борам пак за местото. Пак пукам уште една коска, па ми излага раме. Све тоа од а за репрезентација и најслабо платено. Не, нема платено. Срцето не. Ми е пуно што играм за репрезентација. Сами си трошиш пари. Сами све. Федерацијата ти обезбедува опрема и услови да тие што ги збориме за рехабилитација, за бандажи или тие работи. Желбата и срцето за одр... и знаеш колку боли тоа. Се мислам дека секој спортист кој ќе си дошол тука без да се работиш нишо, трошиш твое време, надвор од твојата фамилија, не си близко, и кој ќе почнат луѓе кои не фатиле топка, може да кажа. Имаш ли нерви да работиш ти со почетници, со спорт, да водиш твој... Имам, највише обожавам деца. Зошто? Добро заработи во животот. Сега не знам колку списка, ама можеш ли да направиш своја академија? Академија тоа е не во некој план, али о том потом го гледаме. Колку зошто кај нас 40. Ти можеш да. И да играш уште. И ми си игра. И ти си игра. Ја го прашав директорот на ФИБА. Што не правиш како Рут Гулит која го водеше Челзи? Иде, губи. Ти мот соблечи тренеките, влегуе на терен. Ја го прашав директорот на ФИБА, беше тука во Скопје. И му викам, пред две години, му викам, може ли ја да играм за репрезентација? И овака ме гледа. I don't know. Како не знаеш, ти си директор на ФИБА? Па никој не ми го поставува прашање. Значи има, мене ми се игра, али знаеш дека кај нас тоа ќе биде. Ја не се плашам од никоја критика, секоја критика за мене е некоја позитивна, така ја сваќам. Од секоја негативно барам позитивно. Се се насмеам барам. Не може ме дотакне. Толку имам поминато во животот, толку е ругано и едвај сум чекал да им покажам дека е обратно и они кои ќе бидат после, не ми требате ни тогаш. Ја играм за оваа држава и не ми значи мене тие што ругаат или било што. Или за клубовите. Пак ти кажам, тој притисок е еден од најбавите притисоци ако го канализираш како предизвик. Да докажеш дека не е така. Значи, нешто ќе правиш во спортов или ќе отвориш диско? Потом. Диско нема, не. Се проба во ресторан, еднаш кај гледав дека не ме бива. Зашто беше open house. Друга психологија е тоа. Спортска психологија во ресторан, знаеш ве? Прати пијачка, таму, овие се мои, на крај на месец, еса поте.
Од следењето на општата македонска јавност патриотска, најмногу си хетан, не баре ти си виновен за промената на името Северна Македонија. Режија, ти испратив на Вибер, можеш ли да го пуштиш на екран? Еве, сега кај тебе ќе го објаснам документ. Документ кој го... Од собранието. Да. И сакам сега да го објаснам, зашто да сватат. Јас немам ни променето, ни сум знаел дека ќе се промени. Додека не го видов во дневниот ред на изборното собрание, што беше моето прво. Ќе види сега и ќе видат и гледачите. Момент, и една за секогаш да се расчисти таа полемика околу тоа. Јас сум македонец, си ја знам македонската химна, мој град е Скопје и нема да постои никој што може тоа да го смени. Тоа што е во устав, во тие работи, обратите се кај други луѓе. Еве го документот. Еве го документот. Идеме одлука за број 6. Ова е одлука за промена на назив, ова е председател на кошаркашка Петар Наумовски. Наша легенда кошаркашка, па ќе кажам како кошаркар, капа доле и све. Ја увек јавно сум зборал. Како човек, сите ги знаат моите мислења за него. Одлука за промена на називот на федерацијата согласно амандман 33 и уставот на Република Македонија промена на статус на МКФ. Да, он уште го води собранието, уште е активен председател и тука се променува. И се гласа, се изгласа собранието. Ова е 2019 година. Мое ова е изборното собрание кое сум избран. Значи идеме сега број 7, после 6-ка, дополна на член 39 од статус некој член што они го побарале. Значи, ме ставиле, видите колку доле разно треба да биде, скроз најдоле. Пак тие се некои наши игри, нормално. Разно. Број 9. Констатирање на престанок на функција на председател. Тука се констатира дека неговата функција на председател престанува. И се неизвестно. Откако е сменето? Откако е сменето? Значи, тоа е 9-ка, а на 6-ка Петар Наумовски го има сменето. Број 10 е избор на председател на МКФ. Тоа сум јас. И тука идам јас горе. И као сика, се поздравуваме, он си оди, ја наставувам да ја водам. Собранијето во ресторан Сквер 27 во Кино Вардар. Да. Супер. Еве го овој документ дека си го качи цел народ да свати која има променето Северна. А ја сега да правам кушту си на собраније да се карам која нешто е во уста, во амандман. Па ќе кажам, постои за мене една Македонија, една химна, еден народ македонски, еден јазик. Како год сега виша сила ќе мора да си прати секоја држава тоа. Укживајќи и нашата. Окей, каже ми, ме интересира уште ова сосема на крај, ја завршив веќе емисијата. Ме интересира кој све, каков е сега костурот на македонската репрезентација и македонските клубови? Например, во фудбалот имаме доста албанци кои експлодира и во позитивна смисла експлодира. Значи, не како самоубица, а хабар. Во смисла професионална, постигнуваат успеси меѓународни во клубовите нивни, па и за репрезентацијата, нели со Пандев, Германија ја елиминиравме и така натаму се покажа. Ме интересира, има ли интерес, иако кошарката е втор спорт во светот, да. Прв е едино во Америка, после бейсбол? Да, па не се знае тука таму, тука, тоа со бейсбол и со рагбито, нивно, да. Со американ футбол. Ме интересира, каков е интересот кај нашиве собраќа и... Ги има ли албанци? Вака ќе ти кажам, треба и се и албански клубови во има, Лигата. Има, добре? Чајре тука, ама не треба да ја не го гледам така. Ова е Македонија, која год религија да се тие се македонски албанци, македонски роми, кој год е квалитетен. Зборам роми, срби, албанци, има ли други кои се заинтересирани и квалитет кој произведуваат за да влезат во репрезентација? Оти, тоа е добро за целата... За нација треба да се свати секој што живе во Македонија, македонец. Кој има квалитет треба да биде? Ја ќе кажам, мојот син, Лука, може ги ми се најдете, 4 години, ако јас сум председател, 4 години е трнат од мене во муабет, во конверзација со тренерите. Дали го бива? На Чековски синот е трнат.
Не значи тоа јако сум председател на федерација, ако мора син ми, брат ми или кој год. Квалитет треба да биде. Дали се тоа муслимани, дали се тоа роми, срби, бошњаци, било што, не ми е важно. Ти си македонец и ова е, ние сме сервис на македонската кошарка. Имаме ли такви таленти, имаат ли, пројавуваат ли желба? Има, има чајер едно детенце, сега го заборам името, левач едно. Добро. Го гледам, не сум прашал дали албанец или нешто. Има ли некој други, например, некој нов антич, некој со некој друг корен балкански или... Па не треба да има друг антич, некој... треба да видам подобар антич, да има на нив тоа целата. Имаме ли некој нов Бо Мекелеп? Бо Мекелеп имаме нов Тиджи Шорц, го има Нена Димитријевич, Јакимовски. Mm-hmm. Доаѓаат нови деца на Тони Симич, двата сина. Тоа на ради големи шпрчиња. Би домакнал ли некој? А? Имаш ли некој да го домакнеш? Во врска како да го домакнам? Македонец или странец? Како што странец, како што... Го имаме, Тиджи Шорц. Мислиш дека е сосема доволен? Тиджи Шорц, да не кажам приближно на Бо Мекелеп, во каква добрица од човек. Како тогаш, се грижи? Како... Најдобар стрелец на германска лига ти е? Како тогаш да ја дигнеме нашата репрезентација да дава подобри перформанси? Еве сега трнавме на многу добар пат. Сега ќе играме пред квалификации за Олимпијада. Добро. Квалификации за Европско. Не играме више пред квалификации. Uh-huh. Играме квалификации. Тоа се ќе биде август, да не грешам, јуни до ноември или до октомври. Прогнози? Јас сум увек оптимист. Увек оптимист. Дори јас не се препознавам сега на трибините. Нит се понашам ко функционер, ни нишо. Се дерам ко навијач, зашо појако е од мене. Навијам, ги бодрам момците, зашо тоа е мојата... Не мојата, мојата да им створам услови. А на кој сум во публика, не треба никој... Стави ја раката и таа рака. А кој си во публика? Кој сум во публика, не може никој да ми каже. Лошото дете Хуго. Знам. А овој кој е? Зошто го стави? Зошто сум бе лошо дете Хуго цел живот. А ово? А ово го заборај фаворик. Пепе ги сака. Еј. Робот Микрови. Зошто? Зошто тие беа некои цртани со кои ше израснав. Ете ја сендичарата Чичко Стојлко. И Чичко Стојлко го имаш тапациран. Што е 3-4-2? Пинот на кредитната картичка. Нас сите го кажем прво. Не, бројка. 3+3+4+2, 12. И као, тоа, ова дам настајана. Б, for L, као bad boy for life. Аха, дечачки некој, не ги тргам за жив глава. Цел си тапациран, зошто се... Не знам, љубов. Не, озбилно не знам. Што имаш од символи на тебе? Све. Децата и мињата на децата? Децата и мињата родени, мој некој работи, нема тоа. А, немаш? Нема. За да не ги прететовираш? Не, она, значи, јона. Немам тие работи, имаше... Има работи што мене ми значат. Работи ми значат. 120 минути со тебе. За мене ова е еден документарец, да речам. Ти благодарам многу. Единствено да го замолам ја или реализаторов или син ми да побараат документарни материјали и што помалку ја да сум у кадар, што повеќе да се... Не, без тебе не прифаѓам. Не. Пак муабетов остава, ама се ова визуелно да се... Да остане и да биде... И од мене, и од тебе една емисија која ќе се гледа и после 10-20 години дневната политика ќе избледи, ќе останат секогаш соќавањата за добрите работи, а ја стварно, искрено очекувам од луѓе како тебе, како Пандев, како Панчев, како Кире Лазаров, кој се надавам дека ќе го донесам и тука, тоа се неколку луѓе клучни за македонскиот спорт, и заслужувате сиот пиетет и почит. Од мене го имате, ја ти благодарам и за честа да бидеш гостин во мојата емисија. Јас ти благодарам многу за поканата. Сам знаеш колку пати сме се виделе, колку пати сум ти рекол, колку те поштувам, колку сум израснал со тебе, со радио преносите, со телевизиските. Сум те пратил колку што сум можел, сум бил печалбар, пак не сум гледал тие работи. Сме се видели, сум ти рекол кога ќе посакаш и мене ми е чест. И задоволство, и ти благодарам. Со задоволство пак на секоја покана ќе се одазвам. Ти благодарам уште еднаш. Поздрав. Секој е добро. Фала. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание, лека ноќ и пријатно.